да ви посакам добар ден. Да и добре дојде на денешната национална конференција социјалното предприемништво и иновативен бизнис за похумано општество во организација на ХЕРА, Асоциација за здравствена едукација и истражувања. Ова е всушност и финалниот настан во рамки на проектот Отвораме можности, кој што го изминативе 30 месеци го имплементиравме со поддршка на Европската унија, а во партнерство со Удруга за креативни развој СЛАП од Хрватска и во соработка со град Скопје. Пред да започнам, иако ви беше на сите испратено упатство за учество, би сакала само да потсетам на некои технички аспекти на конференцијата, бидејќи ова е прв пат вака да организираме онлайн конференција, па би сакала да биде се во ред и што повеќе луѓе да ја слушнат. Значи, сите учесници при поврзување на линкот за конференцијата добивате пристап и на сите ви се исклучени микрофоните, за да нема пречки додека зборуваат говорниците. Нема да можете самите да го вклучите микрофонот. Во делот за дискусија и поставување на прашање, ќе можете во делот за чет да ги пишувате прашањата со нагласување до кој од говорниците го поставувате прашањето. Секако можете и коментари да оставате. Сето она што нема да стасаме да го прочитаме, да го одговориме, бидејќи сепак форматот не ни дозволува сите да ги вклучиме. Во наредните денови ќе гледаме да го споделуваме на нашите социјални мрежи, да одговараме на прашањата и уште некоја време оваа конференција да биде актуелна. Во согласно со тоа, конференцијата се снима, ќе се снима во целост и ХЕРА го задржува правото да го користи снимениот материјал или делови од него за едукативна и промотивна потреба. Исто така, приказот на екранот, значи можете да пуштите speaker view или приказ на говорник или галериски приказ, gallery view, со користење на копчињата кои што ги нуди Zoom платформата. Целата конференција, за време на целата конференција ќе биде обезбеден симултан превод на македонски и англиски јазик и доколку имате потреба од превод, на дното од екранот треба да ја кликнете иконата Interpretations. За англиски јазик одберете опција English, за македонски одберете опцијата Russian. За жал, Zoom, платформата Zoom преку која што се одвива конференцијата не го нуди македонскиот јазик како опција. Доколку имате проблем, во упатството за учество ви е оставен и контактот на техничкото лице, кое што е задолжено за сите технички проблеми за време на конференцијата. Меѓутоа, ве молам, не му дзвонете, туку користете ги апликациите Viber или WhatsApp за испраќање на проблема со кој што се соочувате технички. Мислам дека сме во ред сега и можеме да почнеме со официјалниот дел. Значи, пред се би сакала да ги поздравам и да им се заблагодарам на сите говорници кои што прифатија учество на овој виртуелен настан, на кој што сепак ја зборуваме за предизвици кои воопшто не се виртуелни и за кои е потребна заедничка заложба да се надминат. Исто така сакам да се заблагодарам на сите заинтересирани, регистрирани и веќе вклучени учесници. За интересот да го следат овој настан, колку што можам да видам, веќе над 100 учесници се вклучени. И многу ми е драго. Изминатите месеци, целиот свет се соочува со здравствена, економска, социјална криза, предизвикана од COVID-19 пандемијата, што само ги потенцираше предизвиците и системските нееднаквости во глобалниот економски систем, со кои и досега се соочувавме. И оваа криза се заканува да го загрози прогресот во постигнување еднаквост и унапредување на човековите права. Социјалните предпријатија се најдоа во првите редови на унија кои се справуваат со последиците, помагајќи им директно на најранливите благодарение на нивните иновативни оригинални пристапи, но и на принципите на солидарност, хуманост и еднаквост на кои што тие се засноваат всушност. Во овие услови се поставува прашањето колкава е видливоста, колкава е формалната признаеност на овие предпријатија со самото тоа и системската поддршка за нивно непречено функционирање рамо до рамо со традиционалните бизниси. Проектот Отвораме можности беше директно насочен кон подобрување на вработености, на вработливоста на ромките, користејќи го концептот на социјалното предприемништво,
А за резултатите кои што ги постигнавме, подоцна мојата колешка Русица Тошевска ќе има презентација. Секако, ова е само еден од сегментите на социјалното предприемништво, кое што ако се заснова на стабилен и сеупфатно развиен екосистем, во голема мера може да одговори на многу обштествени предизвици. Јас не би должала повеќе, ова беше некаков краток вувет, чисто да дадам насока за што денес ќе зборуваме. Би сакала да започнеме со обраќањата на денешните говорници. Прв ќе го поканам извршниот директор на Хера Бојан Јовановски да се обрати со негово согледување и искуство од работењето на Хера за социјалното предприемништво кое што нуди можности за економско јакнење на румките. Повели Бојан. Добар ден на сите. Мислам дека се слушаме. Да. Најнапред би сакал да искажам благодарност до сите присутни што одлучивме во еден ваков поинаков формат да се сретнеме и да споделиме некакви искуства за интеграцијата на жените ромки на пазарот на трудот и нивното економско зајакнување. Денес можностите за дигиталните алатки се големи и толку како и на социјалното предприемништво и верувам дека денес ќе прошириме перспективите за придобивките што тоа самото ги нуди. Особено затоа што, како што и Драган нагласи, ова е прва национална конференција во организација на Хера, која што ја одржуваме онлайн, а која има за цел да собере на едно место чинители од социјално-економскиот сектор за да дискутираат за оваа многу важна и значајна тема. Благодарност голема до делегацијата на Европската Унија, која што во континуитет ги препозна предлозите на Хера да работи на полето на социјалната инклузија, и да ги јакне капацитетите на граѓанското општество во оваа тема. Секако поздрав и до нашите партнери од Хрватска, Удруга за креативен развој СЛАП, кои помогнаа со нивните искуства и добри практики за развој на социјалното предприемништво, како и на градот Скопје, кој беше партнер во развивање на социјалните бизнеси. Како резултат на ова партнерство, град Скопје во својата програма за работа во 2020 година предвиде воспоставување на ресурсен центар, еден вид на инкубатор, што ќе работи како поддршка на граѓанските организации кои имаат идеја да отварат свои социјални предпријатија, за кои што сме навистина задоволни. За континуираната поддршка во исполнување на целите на овој проект, исто така да не го заборавиме Министерството за труд и социјална политика, кон кој исто така патува благодарност, кои беа дел од работната група, кои се вклучија во развивање на политиките со кои што би требало да се возможи интеграција на ромската заедница на пазарот на трудот. Во изминатите 2,5 години во рамки на проектот поддржан од Европската делегација, Европската Унија, проектот «Отвараме можности», имплементиравме голем број на активности со кои што ги јакнахме капацитетите на граѓанските организации за застапување, за раководење со проекти од Европската Унија, за бизнес планирање, се развија со работки и пријателство, но исто така се креира и документи со кои се анализира можностите за развој на социјалното предприемништво во нашата земја. Јас би сакал да се задржам денеска на придобивките за нашите крајни корисници на овој проект, а тоа се жените ромки, кои се едно од најмаргинализираните заедници во нашето општество преку приказната на АНИФЕ, 35 годишна ромка која е редовно вработена во нашето социјално предпријатие за нега и грижа на стари лица Нега Плюс. Незината улога како вработена во Нега Плюс е да се грижи и да им дава поддршка на старите лица кои има потреба од тоа. Таа врши набавка на храна, лекови и други продукти кои што им се потребни на постарите лица. Им помага во секојдневните обрски во домот, како што се готвење и одржување на хигиената, а исто така им помага при облекување, капење, менување на пелени и слично. Со еден збор, незиниот ангажман овозможува старите лица да се чувствуваат рамноправно и достоинствено. АНИФЕ започна да работи во Нега Плюс пред околу 3 години, откако успешно заврши 4-месечна обука за нега на стари лица во рамки на предходниот наш проект, исто така поддржан од Европската Унија, за зајакнување на ромките при отварање на социјално предпријатие. И се стекна со квалификација за негователка. Незиниот пат што ја води до економска стабилност и независност започна во 2016-та, кога се пријавува за учество на обуката за негователки. Поттикната и поддржана од пријателите, но и од своето семејство, АНИФЕ во продолжение на 4 месеци редовно ги следи обуките,
со секое наредно ниво на обука, интересот за професионалната нега и грижа на стари лица кај нејзе расте и таа е задоволна од работите што ги учи. Накрајно, обуките кога следи тестирањето на кандидатките, Анифе се повлекува од процесот според низините зборови затоа што се плаши од неуспех. Но со подошка и помош на Нега Плюс, на нашите вработени, низината верба во собствените способности и компетенции повторно расте, та не се откажува и продолжува со цел да стане професионална негователка. Имено, пред самото вработување во Нега Плюс, та нема ниту еден ден професионално работно искуство, раното стапување во брак, грижата за синот, како и ограничените можности да за достојно вработување поради нискиот степен на образование, се причини заради кои животот на Анифе се одвива на маркините и е пред се зависна од сопругот за движење надвор од својата заедница. Таа е затворена во домот, извршувајќи ги домашните активности. Со вработувањето, низиното секојдневие се менува, активностите за грижата за домот и семејството се реорганизираат и таа гради нова слика за себе преку работниот ангажман. Луѓето ја препознаваат по новите вешти. Денес Анифе е самостојна и економски јака ромка, која ги чувствува сите предобивки на достојната работа. Срекна е задоволно што има редовна плата, платен одмор и придонеси за здравствено осигурување, платен работен стаж и што низиниот живот сега се одвива според одреден пат и структура. Токму приказата на Анифе е само еден позитивен пример на зајакната жена ромка. Во рамки на самиот проект и програмата за регравитирање на граѓанските организации што ја спроведовме во проектот од мај 2019 до мај 2020 година, 6 граѓански организации во рамки на своите социјални предпријатија работеа на зајакнување на жените ромки преку обуки, квалификации и преквалификации. Самохрани мајки, жени жртви на семејно насилство, долгорочно невработени лица, ромки со минимално образование, со обучија за кројачки, негователки на стари лица и лица со Алцхаймер, фризери и козметичарки. Дел од нив ја добија и својата прва можност за вработување. Интеграцијата на жените ромки преку отварање на можности за вработување е сложен процес и исполнети со многу предизвици. Тоа е процес кој бара координиран пристап во решавањето на проблемите на ромската заедница, како од страна на институциите кои што се носители на политиките, така и од страна на организациите кои што ги имплементираат овие политики. Исто така, клучен е ангажманот за подигнување на свеста на ромската заедница од потребата за завршување и комплетирање на формалното образование, клучување во високото образование и во неформални програми за обуки со што би се олеснил нивниот пристап до пазарот на трудот. Ви благодарам. Благодарам, Бојан. Следен според агендата требаше да ни се обрати господинот Никола Бертолини, шеф на секторот за соработка при делегацијата на Европската унија, но во последен момент му искрсна неодложни обврски, се извинува многу. Меѓутоа, не известија од делегацијата дека има представници меѓу учесниците на конференцијата. Во делот за дискусија, прашање и коментари, секако можете да им се обратите во врска со улогата на Европска унија и делегацијата и поддршката за развојот на социјалното предприемничество и политиките за социјална инклузија. Следна би сакала да ја поканам господијата Мила Царовска, која што мислам дека е една од пионирите на социјалното предприемничество во нашата земја, една од првите која што го отвори ова прашање. Би сакала да не информира за состојбите, политиките, перспективите за препознавање и поддршка на социјалното предприемничество, интеграција на маргинализираните заедници на пазарот на трудот. Таа инаку е заменичка на председателот на владата, задолжена за економски прашања. Увелеме. Добар ден на сите. Ти благодарам, Драгана. Мене ми е навистина драго што денеска имам можност да учествувам на вака широк форум и да зборуваме за една вака важна тема во многу специфично време во кое што денес живееме, заради тоа што се наоѓаме и во здравствена криза, не само ние како држава, туку и светот, но исто така уште подлабока социјоекономска криза. Прашањето на социјалното предприемништво и како министерка за труд и денеска како подпредседателка на владата, навистина го разгледувам од една страна со голема сериозност за негово регулирање, но од друга страна со една резерва на голем број предизвици, кои што ќе значат можеби во даден момент злоупотреба на
основата за олеснување. И помеѓу тие две работи постојано се движи мојата дилема. Инаку ова прашање е на вистина можност токму во ова време да обезбедиме економски раст, економски развој на државата, а притоа да не ги заборавиме најранливите, што многу често се случува, а посебно покрај вакви кризи, да одредени раслојувања кои што постоеле, како што постоеле во нашата земја, да се продлабочат, да имаме уште пострашни поместувања на најбогатите и најсиромашните. Тоа јас не би сакала да го видам и токму затоа сметам дека ако вложиме во предпријатија кои што се грижат да вклучат оние кои што ќе останат без работа, оние кои што тешко стигнуваат до работа, оние кои што немаат одредени работни вештини, ќе успееме да го намалиме јазот и да ја одржиме сиромаштијата барем на ова ниво на кое што е денес, затоа што секогаш ваквите кризи придонесуваат и кон зголемување на сиромаштијата, а такви се проекциите и на Светска банка за нашата држава, дека ако не вложиме доволно, може да имаме зголемување на процентот на сиромаштија, а знаеме дека со социјалната реформа тргнавме како држава да поставиме еден нов стандард на социјалната заштита, да поставиме патека по која што ако продолжевме да се движиме, ќе постигневме намалување на и релативната и апсолутната сиромаштија во државата. За сега добро оди, затоа што целиот систем на гарантиран приход брзо се прилагоди, се отвори за сите оние кои што беа во неформална економија, се направија флексибилни услови за влез, за да можеме да ги згрижиме сите оние кои што е потребно. Но вистинското излегување од сиромаштија е преку работна активација или самостојно заработување на месечните потреби. И тука го гледам излезот преку социјалното предприемништво во нашата држава. Токму затоа развојот на социјални услуги од една страна е приоритет на владата. Министерството за труд и социјална политика уште пред година дена со Светска банка отвори посебна програма за финансирање на услуги кои што ќе се отворат на локално ниво во партнерството со граѓански организации и најголемот дел од тие предпријатија, социјални услуги треба да бидат социјални предпријатија или преку партнерство и финансирање од локална самоуправа, но исто така им даваме можност и да станат, да остваруваат одреден приход, кој што понатаму ќе го вложуваат во истата мисија. И затоа јас да потикнувам сите вие, кои што веројатно сте веќе вклучени во тие апликации и заедно со општините ќе развивате услуги, да во директна врска со владата, со Министерството за труд, ги кажувате своите предизвици зошто одредено предпријатие функционира или не функционира. Јас не верувам дека секогаш е потребен закон за да нештото функционира. Јас гледам многу успешни социјални предпријатија во нашата држава, кои што преку својот пример покажува дека и без посебен закон може да функционира. Но друга страна, па едно од најуспешните социјални предпријатија, покров, да кажеме, во овој момент на криза, гледаме дека ниту е предпријатие, ниту е невладина организација и ниту една од мерките излегува дека не може да ја користи. Тоа па ми дава право да кажам дека итно ни е потребно законско регулирање и давање на одредена шифра на дејност и да се креираат одредени посебни мерки за овој тип на предпријатие, затоа што сакајќи да земе кредит без камата не може, повелат вие сте Сдружение на граѓани, не сте компанија. Ако оди како Сдружение на граѓани, ми викаат, вие остварувате приход, имате на 20 вработени, зашто ви е потребна подршка како граѓанска организација. Остварувате профит во одредени моменти, кој што повторно го реинвестирате како добивка, ама не е чиста ситуацијата. И тоа во овој период ме тера многу да размислувам која е патеката во наредниот период. Сметам дека екопросторот е основа, треба да создадеме дефинитивно промена на сите правилници и закони кои што ограничуваат пофлексибилно движење на граѓанските организации и предпријатијата од едно кон друго. Но од друга страна и исполнување одредени стандарди кои што се поставени посебно во закон за безбедност и здравје при работа, а во законот за работни односи, тука треба да препознаваме исто така флексибилни можности и да ги поставиме да служат и на предпријатијата, но и на социјалните предпријатија. Во законот за јавни набавки поставивме една клаузула која што значи полесен пристап до одредени тендерски постапки за овие здруженија
на граѓани или овие социјални предпријатија, ако вработуваат одредена група на ранливи групи. Но приказната за АНИФ е вистинската причина за која што денеска зборуваме. Таа приказна ни кажува колку одредено социјално предпријатие може да го промени живењето на поединец или на семејство во нашата држава. Колку ви дава причина да не се ослонувате само на системите на социјална заштита, туку да во себе препознаете желба за работа, за придонесување. Ама ни дава и можност да не ги гледаме ранливите групи како терет на државата, како некој за кој што постојано даваме и никогаш не излегува таа состојба, туку даваат можност да тие наши сограѓани, наши пријатели, станат продуктивни и да понатаму заедно со нив ја движиме економијата и ја развиваме. И токму затоа овие социјални предпријатија се голем ресурс на кој што заеднички треба да се подпреме во наредниот период. Јас ви благодарам на сите, после тоа во текот на дискусијата и прашањата ќе се вклучувам така. Благодарам многу. Следен, јас би сакала да го поканам господинот Петре Шелегов, градоначалник на град Скопје. Не сум сигурна дали е присутен. Присутен, добро, супер. Извинете, им само ова за сите нас се предизвик. Овој начин. Значи, град Скопје беше соработник на ХЕРА во текот на имплементацијата на овој проект. Можам да кажам дека долго време заеднички разговаравме, се гледавме со представници од град Скопје и на наше огромно задоволство наидовме на разбирање на потребата од социјално предприемништво. Меѓутоа си има и свои согледувања представниците од град Скопје, па наместо стратегија за развој, некако дојдовме до некое конкретно решение дека веројатно на градот му треба и ресурсен центар за развој на социјално предприемништво. За среќа град Скопје го стави во програмата оваа година, меѓутоа криза веројатно ги одложува малку работите. Па би сакала малку повеќе да слушнеме за улогата на локалната самоуправа во создавање на поволни услови за развој на социјалните предпријатија и нивно препознавање како партнери при решавање на разни општествени проблеми. Повелете. Најпрво добар ден на сите. Благодарам за поканата да бидеме дел од оваа конференција како институција институционална, имајќи во предвид дека и мојот впечаток е дека соработката во изминативе две години и нешто како јас го водам градот, мислам дека е на солидно ниво и идејата наша е или да не речам беше, се уште веламе да продолжиме со проширување на тој тип на соработка. Кога велам беше, не мислам на недостаток на волја, туку на недостаток на некои работи кои што може да произлезат како резултат на светска пандемија. Сметам дека социјалната заштита е приказка која што повеќе или најповолно може да се одвива токму на преку единица на локална самоуправа, имајќи во предвид дека ние сме токму тие кои што сме најизложени кон граѓаните и во смисла на непосреден контакт со луѓето и можеме поедноставно да ги пронајдеме и да ги артикулираме после понатаму интересите кои што ги имаат луѓето, посебно луѓето кои што имаат социјално загрозен статус. Ние во 2020 приоритетна цел на програмата која што имаме, која е наречена еднакви можности и недискриминација поттикнување на развој на лични обществени вредности, имаме предвидено активност креирање на локална политика за социјално предприемаштво и подршка на иницијативи за отварање на социјални предпријатија. Тоа значи дека имаме препознаена важност за развој на социјалното предприемаштво, меѓутоа во исто време се наоѓаме во фаза на соодветен модел на социјално предприемаштво за да увидиме и можности, потребите и капацитетите истото тоа да биде реализирано. Оваа година, како новина, можам да кажам е дека поддржавме формирање на социјално предпријатие Копча 2 од страна на Србинскиот крст на град Скопје со цел да направиме една работна интеграција на жени во социјален ризик и за тоа градот од бюджетот одвои некаде околу 700.000 денари. А години наназад го поддржувам издавањето на списанието Лице в лице во соработка со Паблик, кое што се продава од страна на исклучиво од страна на социјално загрозени лица, кои што најчесто од ромската популација, а од заработените средства половина е наменета за плати на продавачите, останатите е за печатење на писанието.
И наведам и нетипичен пример на социјално предприемаштво, кое што сметам дека е иницијален чекор во развој на типичното социјално предприемаштво. Градот Скопје овие две години ги развива активностите со образовните асистенти, преку најчесто лица кои што се од социјално ранлива категорија и кои што биле долгорочно невработени, и оставаме простор на тој начин да се направи нивна интеграција и да се зголеми бројот на категориите на лица на кои што помагаме. При тоа, ангажирањето на овие персонални асистенти и помагатели ни остава простор за анализа и ни дава податоци за развој на модели на предприемаштво, за кои што понатаму можеме да утврдиме и добра слика и да утврдиме што се и потребите, а што се и можностите на ранливите категории за нивното интегрирање во рамки на социјално предпријатие. Овој начин е добра основа за придобивање на реални сознанија и на релевантни сознанија во исто време за моделот на социјално предприемаштво и особено очекуваме поголеми резултати од овој план преку нашата заеднишка соработка со вашето здружение ХЕРА, а во рамки на проектот Отворени можности, каде што сме локален стратешки партнер, заедно со Асоциацијата за креативен развој СЛАП, тоест Водопад од Хрватска како стручен партнер во целиот проект. Оваа компаративна студија анализа на трошоци и придобивки од основање на ваков еден центар за развој на социјални предпријатија на град Скопје треба да се изработи во рамки на проектот, кој што ќе дава преглед за социјалното предприемаштво како концепт, кои се главните пречки, кои се развојните перспективи во земјите на Европската Унија и нашата земја, додека пак од анализата која што ќе добиеме, може да се предлагаат и можните развојни модели за отварање на овој, да кажам, ресурсен центар за социјално предприемиштво во нашиот град. Преку секторот за локален економски развој, значи не влегуваме само во сферата на социјалната заштита, туку сакаме да е малку и поширок еден дијапазон и дел од активностите ги вклучуваме преку сектор за локален економски развој за финансирање на проектни активности и бизнес инкубатори, центри за иновации и развој, чија што цел е поддршка на предприемаштвото како категорија, меѓутоа и на социјалното предприемаштво и поддршка на почетоци на стартап бизнеси, и за таа цел годишно извојуваме прилика околу 1 милион денара. Значи, и социјалното предприемаштво е како стартап предвидено во рамките на активностите на градот. И преку овој концепт, преку ЛЕР, ќе се формира еден локален економско-социјален совет. Објавен е тој конкурс, доставени се идеи за социјално предприемаштво и најдобрите три идеи беа наградени од страна на градот. Не мислам дека ова е доволно, не мислам дека ова е нешто што треба да застанеме, меѓутоа, имајќи предвид дека допрво ја формираме таа инфраструктура, да ја наречам, од страна на градот како институција, сметам дека даваме добар основ за понатамошен развој на овој тип на активности. Благодарам. Благодарам. Со ова обраќање го заокружуваме првиот дел на обраќање на конференцијата, па би сакала да го отворам делот каде што присутните може да поставуваат прашање или да споделуваат свој коментар. Ке повторам прашањата и коментарите, ве молам поставувајте ги во делот за чит, секако дека може да се што ви интересира врска со темата да поставите како прашање да скоментирате. Сето она што нема да успееме да го прочитаме денеска ќе биде споделувано во наредните денови по конференцијата. Прашањата ќе ги чита мојата колешка Русица Тушевска. Повеле, Русица. Добар ден на сите. Еве би сакала да го прочитам прашањето од Александра Илоска. На глобално ниво, особено на иницијатива на Обединетите нации, нивната интерсекторска група за развој на социјалната и солидарна економија, социјалните предпријатија се гледат како партнери и ентитети за остварување на глобалните цели за одржлив развој. Овие цели, како прашање, беа актуелни во изминатиот период и преку подготовка на доброволниот национален извештај. Дали ние го следиме овој тренд?
Дали на финализираната национална стратегија за социјалните предпријатија, која го чека формирањето на новата влада, и ние гледаме како партнер во остварувањето на глобалните цели за одржлив развој? Благодарам, Александра, на прашањето. Дали некој говорниците сака да се обрати? Штеднашка само таму, прашањето нешто не... Значи, вака, има и коментар по тоа прашање. На глобално ниво, особено на иницијатива на Обединетите нации и нивната интерсекторска група за развој на социјалната и солидарна економија, социјалните предпријатија се гледаат како партнери и ентитети за остварување на глобалните цели за одржлив развој. Значи, овдека правиме линк со Агендата 2030, глобалните цели за одржлив развој како прашање беа актуелни во изминатиот период и преку подготовка на доброволниот национален извештај, кој што мислам дека пред една недела не заврши. Глобалните цели за одржлив развој, како прашање, беа актуелни. Дали ние го следиме овој тренд, дали на финализираната национална стратегија за социјални предпријатија, која што всушност го чека и формирањето на новата влада, за да се формализира, и ние гледаме како партнер во остварувањето на глобалните цели за одржлив развој. Да, најверојатно се очекува одговор од мене. Дефинитивно, агендата 2030 е важна агенда за нашата држава. Да не заборавиме дека за прв пат и ја линкувавме агендата 2030 со европската агенда, затоа што сега сме целосно фокусирани на тоа да преговорите кои што се почнуваат, бидат со одредена динамика и да скоро како држава успееме да станеме полноправна членка. Агендата 2030 во целост е усогласена сега и со европската агенда, и нашата владина програма која што се имплементираше 2,5 години многу придонесе кон остварување на овие цели, или има огромна поврзаност помеѓу поставените цели на владата и целите поставени во Агенда 2030 и Европската агенда. И тоа го покажавме со извештајот кој што беше презентиран на Совет, беше презентиран до граѓанските организации и сега ќе оди на конечно и презентирање во UN системот. Сметам дека како влада, како за сите реформи, така и во поставувањето на патеката за развој и подршка на социјалното предприемништво, граѓанските организации, та самите социјални предпријатија кои што досега самостојно се развивале, ќе бидат партнери во процесот и ќе бидат дел од реализација на целите од Агендата 2030 и Европската агенда. Во ред, благодарам многу. Можеш, Русица, да продолжиш со нови прашања? Од Стефан Чечевалиев, дали сте размислувале за сертификација како едно од решенијата за регулирање на социјалните предпријатија? Ова е до вас, господја Царовска. Тоа е таа дилема која што се појавува. Што би значило сертификација? Дали стандардизација и сертификација на квалитет? Дали посебна шифра на дејност за социјални предпријатија? Дали посебен закон, дали само екопростор. Мислам дека стратегијата сега дава одлична можност да го создадеме екопросторот како прва фаза. А од целиот тој процес на потикнување и финансиско, и техничко од страна на локалните самоуправи и централната власт, мислам дека ќе добиеме одговор дали е потребна сертификација и што таа значи. Како прашањето не е многу јасно, ама ако значи дали треба да исполнуваат стандарди за квалитет за да нудат одредена услуга или да прават нешто, да, треба да исполнуваат, зошто ако произведуваат храна, таа треба да е безбедна за купувачите, ако вршат одредена услуга, таа исто така треба да има одреден квалитет, за да сме сигурни дека крајниот корисник, како потрошувач, ја користи, ја плаќа, нели, со одредено задоволително ниво на одреден стандард. Така, мислам дека прерано е да се каже да сум за сертификација или не сум за сертификација, затоа што сметам дека имаме многу предчекори кои што треба да се завршат за да може да кажеме дека целиот правен систем ќе се прилагоди и ќе се постави во функција да служи и да ги поддржува социјалните предпријатија, затоа што земите во регионот покажуваат дека во моментот кога се носи законско решение кое што не е прилагодено и не потекнува од оние кои што ги воспоставувале и кои што биле иницијатори на предпријатијата, во тој момент се руши целиот систем. Управувачи стануваат големи компании кои што си прават керки компании и на некој начин преку тоа влежат одредени субвенции. Ние сакаме да добиеме управувачка структура на социјални предпријатија од ранливите групи. И тоа е вистинското социјално предпријатие.
се останато е само маска. Така да не сгрешиме и ние, да одиме чекор по чекор, да имплементираме стратегијата, да создадеме екопростор, да ги пуштиме да растат оние кои што се самостојно воспоставени и после тоа да само ја направиме законската регулатива да работи во нивна полза, а не против нив. Благодарам. Да, се согласувам, меѓутоа веројатно што поскоро треба да започнеме со имплементација на сето тоа што е во стратегијата, токму поради тие предизвици со кои што се соочуваат, бидејќи веќе има доволен број на социјални предпријатија формирани изминати години, секако во различни дејности во економскиот сектор, така што да видиме што ќе покаже времето, меѓутоа сепак мислам дека треба малце поголеми заложби и забрзување на целиот тој процес. Во ред, Русица, се уште дали има прашања? Коментари, мислам дека имаме уште малку време. Да. Значи, во истата насока до господинот Петр Шелегов, што може да очекуваме на краток рок, 2-3 години за развојот на социјалното предприемништво? Исто од Стефан Чичавалиев. Еве и адресирано и до господијата Мила Царовска. Дали се уште е вклучен господинот Петр Шелегов? Се слушаме сега? Да. Да, тоа нели требаше да ме анмютнете, така што не. Океј, значи ја мислам дека имајќи предвид дека станува збор за некои определени активности, како што кажа во едното излагање кои што за прв пат се случуваат во градот како активна за поддршка на социјалното предприемиштво, треба да добиеме определен вид на дата база како фидбек, за да можеме да видиме дали и до каде може да се имплементира развојот, односно подобрувањето на целиот тој концепт. Стратешка одлука моја како градоначалник е да градот влезе, значи претходно не сме имале осно лице в лице, ние не сме имале поинаков тип на активности за поддршка на социјалното предприемиштво и фактички директна поддршка на ранливите категории. Ние, како што напоменав, влеговме на два нови фронта кои што се случуваат првпат оваа година. Тоа е дека го поддржав основањето на ова социјално предпријатие преку Црвениот крст, меѓутоа и преку локален економски развој кажав дека идеите меѓу другото се бараа и решенија за социјално предприемиштво како категорија која што би била поддржана не од секторот за труд и социјала, туку од секторот за локален економски развој, што идејата тука ни е да направиме економски одржливи или да поддржиме економски одржливи проекти кои што на кои што ние би им ја дали иницијалната каписла, а потоа со насоките што ќе ги добиваат од градот и да речем условно ноу-хауто од секторот за локален економски развој да ги внесеме на пазарот како економски одржливи категории. И тоа се работи кои што дефинитивно се сериозна новина, а да доведете еден економски субјект на економска самоодржливост на пазарот, а е од типот на социјално предприемиштво, за мене е вистинскиот и веројатно единствениот исправен пат, затоа што не можете проектно можете да го поддржувате проектот еден извесен период, меѓутоа да го како категорија на одржување, тоа веќе би излегло од социјалното предприемиштво, би влегло во некоја категорија на социјална помош, што не е суштината и целта на целата оваа. Во ред, ви благодарам. Дали имаме уште прашања, Русица? Да, само да анмјут бара Мила Царовска. Да, онако што само сакам да го споменам, а се однесува на како ги подобруваме условите, да не заборавиме дека големи поместувања се случија во минатиот период, посебно во делот на оперативниот план за вработување, каде што граѓанските организации воопшто нема можност за пристап. Да ги искористат парите за субвенционирање на, да речеме, на плати за раст и така натаму. Сега добиваат 12 месеци 19.000 денари и компанија ако сте и граѓанска организација и со тоа дадовме можност на некој начин тие што се социјални предпријатија, а граѓански регистрирани како граѓански организации да може да вработуваат со поддршка на владата и сите корисници на гарантиран приход исто така кои што во најголем дел си го бараат местото како прво вработување во социјалните предпријатија исто се со повисока сума субвенционирани. Така да полека ги правиме чекорите, но битно е да и самата заедница на социјални предприемачи биде и погласна и да биде јасно искажено каде се бариерите за
пристап во системот и каде имаат ограничувања. Например, ова во оперативниот план беше нелогично ограничување, зошто да не можете да вработите лица во граѓански сектор, а беше поставено со години така. Дека се отклонуваат некои работи што изгледа технички, а значат многу во системот. Благодарам. Да, секако дека треба да се користат веќе воведени мерки за да се види колку функционираат на терен. А веќе имаме и мрежа на социјални предпријатија, неформална, но постои. Меѓутоа, да, ќе бидеме поактивни во наредниот период, секако со поставување на барања и кажување на предизвици за едничко формирање на мерки кои што ќе помогнат за раст и развој на овие социјални предпријатија. Дали имаме, мислам дека имаме време за уште едно до две прашања? Повторно прашање до Мила Царовска од Милена Папакоч, со оглед на тоа што Уставниот суд го укина Законот за спречување и заштита од дискриминација, на кој начин можат ромите, особено ЛГБТ ромите, да добијат заштита кога се дел од пазарот на трудот? Законот за недискриминација е укинат и е важно за сите вас да знаете дека воопшто нема сега закон. Значи, не се враќа на сила стариот закон, туку воопшто немаме ниту комисија, ниту закон за недискриминација. И тоа е голем проблем за нашата држава. Затоа сите заеднички треба да следиме и јавно да известуваме секаде каде што ќе имаме граѓани кои што се соочуваат со дискриминација, секако дека во судски постапки може да добиваат, но не врз основа на дискриминација. Значи, во моментот не може да започнете да добиете постапка врз основа на Законот за недискриминација, затоа да се трудиме да сите ние ги штитиме и да бараме други основи по кои што може да ги заштитиме. Инаку Законот за работни односи исто така предвидува клаузули кои што се недискриминирачки, не смее да дискриминирате, затоа што нашиот устав предвидува одредени заштитни клаузули за граѓаните кои што не смеат да бидат дискриминирани. Така да, согласно Законот за работни односи и Уставот на Република Северна Македонија, може да се одбранат овие прекршувања од, претпоставувам, од аспектот на работни односи. Благодарам. Уште едно прашање можеме да поставиме. И во уште едно прашање, повторно до Мила Царовска, од Јасмина Ристеска. Значи, најпрво е чистите за процесот на деинституционализација и незинот коментар се однесува на децата без родители и родителска грижа за полесно вклучување на пазарот на трудот, како што беше програмата D10 или слично. Вакви мерки во последниот период не се донесени, а сите знаеме колку им е тешка нова ранлива група на која и Јасмина и припаѓа, инаку е студент докторант. Процесот на деинституционализација е токму тоа, да ние ги оспособиме и спремиме децата без родители и родителска грижа да бидат продуктивни граѓани и да се борат на пазарот на трудот со сите свои вештини и знања подеднакво како децата кои што доаѓаат од одредени семејства, функционални, дисфункционални, самохрани и така натаму. Така да, навистина, сметам дека токму, како што посочуваат, процесот на деинституционализација ќе им даде можност на децата да имаат еднаква стартна позиција. Програмата D10, одговорно тврдам, дека била направена од само популистички причини, без да има никаков ефект. Имало огласи на кои што се примале, тие се вклучувале во институција, требале да бидат распоредени по други институции, не се вршала таква прераспределба, остануваат заглавени во институција каде што имаат несоодветно образование или каде што не се вклучувале во работните процеси, уште повеќе маргинализирани и дискриминирани. Заради тоа што ако одредено лице не се чувствува продуктивно и не учествува во работниот процес, го ставате на маргините, тоа повторно останува надвор од системот. Единствено што се случува е да добива одредена финансиска надокнада. Но сметаме дека финансиска надокнада можеме да обезбедиме и да се вклучат во работни процеси и да бидат продуктивни и во реалниот сектор и во јавниот сектор согласно нивните знаења, вештини кои што, и образование кои што ќе истекнат, а сега тоа го правиме. Вложуваме во секое дете поединечно, во малите групни домови на еден на еден се работи и тие постигнуваат многу подобри резултати во училиште. Тоа е она кое што треба да си го честитаме и кое што треба да понатаму се трудиме да обстане и да тие вложувања не запрат, затоа што ако не вложувате во воспитувачите и во децата, џабе правите програма 10 и создавате непродуктивност. Во ред, благодарам. Очигледно е голем интересот и се чувствува дека одамна не сме зборувале на овие прашања, на овие теми и треба да ги актуализираме во следниот период. Јас би преминала, со
ова дискусија го заокружуваме првиот дел и можеме да продолжиме со вториот дел. Како што кажав, кризната состојба со коронавирусот не исправи пред големи предизвици. Луѓето се соочија со голема неизвестност, економска несигурност, нееднаквост, анксиозност и ова доведе до така наречена нова реалност, па беше и се уште е потребно да се справуваме со последиците од оваа кризна состојба. Но можам да кажам дека покрај предизвиците оваа нова реалност донесе и придобивки во секоја сфера на општественото живење, како што се забрзување на пример на дигиталната трансформација, прилагодување на образовниот процес и учење од дома, прилагодување на работниот процес и работење на далечина, а со тоа всушност дојде и освестувањето за индивидуалните потреби на секој ученик и на секој вработен, што ќе рече дека на некој начин многу поинклузивни ги направивме овие процеси принудени од кризната состојба. Согледувањето на новите потреби и можности кои произлегуваат од кризната состојба придонесува за отворање на нови и иновативни бизнеси со фокус на социјалната компонента. Впрочем, и денешниот настан според форматот во кој се одржува е сам по себе многу поинклузивен и овозможува да го следат учесници кои можеби не би биле во можност да присуствуваат во живо од најразлични причини. Прва во вториот дел ќе ја поканам извршната директорка на Паблик, Асоциација за истражување, комуникација и развој, Климентина Илиевски. Ние веќе го спомнавме лице в лице, мислам дека нема некој кој што не го знае. Личното списание лице в лице, но и заложбите на Паблик да се создаде поголем екосистем во земјава за развој на овие социјални бизнеси. Паблик е всушност и позитивен успешен пример на, односно лице в лице е успешен пример во рамки на Паблика на социјално предпријатие кое поради кризата комплетно се трансформираше. Тоа е достапно дури во онлайн верзија, остварија бизнес соработка со бизнес заедницата, со што се овозможи продажба на хартиената верзија на списанието и со тоа се поддржија уличните продавачи кои во моментот не беа во состојба да работат. Мислам дека веќе се вклучени, повторно го продаваат уличното списание. Па би сакала да поканам Климентина да каже нешто повеќе за предизвиците, значи со кои што се соочувале и како функционираат во вакви услови социјалните предпријатија. Повели Климентина. Благодарам, Драгана. Благодарам за најавата. Јас во денешната презентација да ќе се насочам поите кон потребата од развој на социјална економија во земјава. И зошто е во суштина важно во оваков период на криза малце потемелно да пристапиме кон разгледување на можностите што ги нуди социјалната економија. Ќе се заблагодарам прво и до Хира за организацијата на овој настан. Како што каже Драгана, на вистина, ајде ја подолго време не сме разговарали на оваа тема. Ми е драго што гледам дека бројот на учесници е на вистина голем, што значи интересот за темата е голем. Да се заблагодарам за континуираната заложба на Хера во креирањето култура за социјално предприемаштво, вклучувајќи пред се сензибилизација на локалните власти за нивно вклучување во радењето на екосистема за социјално предприемаштво. Ајде како за покажувањето на нивниот личен пример, која е важност и вредност од делувањето на еден ваков начин. Јас своето излагање би го започнала преку, не знам дали презентацијата можете да ја видите. Како глобална заедница, во изминатиот период придонесовме за создавање резултати кои што во суштина никој не ги сака, како што е концентрација на богатството. Оно што го сумира како резултат MIT Универзитетот од Масачусетс е дека 8 милиардери го поседуваат богатството кој што го поседува половина од човештвото, односно таа бројка од 8 луѓе поседуваат богатство кој што поседува 4,6 милиарди граѓани. Од друга страна имаме 12,5 милиарди часови дневно неплатена работа на жени и девојчиња,
800 милиарди гладни луѓе на дневна основа и 2 милиарди лица што не ги добиваат потребните намирници на дневна основа. И ова е во суштина резултат на оно што Ото Шармер го нарекува социјална подвоеност, односно ова го донесува разликите на еднаквостите меѓу луѓето и ова во суштина представува одвоеност поради одвоеността на човекот од човекот, како што нагласува во економски и социолог. Во исто време ми се случува и еколошка и спиритуална подвоеност, еколошки катастрофи, не ја губиме биоразновидността, предизвикавме колапс на бројни екосистеми, не успеавме да се справиме со климатските промени, 7 милиони лица годишно одмираат од загаден воздух, а според Светската здравствена организација, доколку продолжиме со ваквото темпо на функционирање, дополнителни 250.000 смртни случаи годишно ќе бидат предизвикани од неохранетост, маларија, срцеви проблеми. И на крај доаѓа на спиритуалната подвоеност, на која што во суштина е најмалку внимание и посветуваме веќе Драган и ти го спомна како еден од сегментите на кои што во оваа криза се успеавме да се свртиме и да видиме дека нешто погрешно правиме во овој дел, и тоа дека поети од и овај податок од MIT универзитетот, 800.000 луѓе во светот се го земаат живот на годишна ниво. И ова сигурно не е светот во кој што сакаме да живееме и во иднина. Уште во јануари годинава, пред почетокот на пандемијата, на 50-тиот поред светски економски форум, беше истакнато дека капитализмот, кој го познаваме, е мртов и дека е потребен нов и подговорен систем. Дека во суштина обсесијата со максимизирање на профитот за своите акционери доведе до неверојатна нееднаквости во општеството и глобална климатска криза. Во рамки на овој форум беше промовиран и новиот манифест, пред кој целта на компаниите не е да им служи само на акционерите, туку и на сите засегнати страни, а тоа е подразбира на вработени, клиенти, снабдувачи, локална заедница и на општеството во целина. И како одговор на оваа ново настаната COVID-19 криза, Светскиот економски форум инициираше формирање на алијанса за помош на социјалните предпријатија за надминување на последиците, која што обединуваат 40 членови на глобално ниво и обезбедуваат поддршка за над 15.000 социјални предпријатија од 190 земји. Зошто баш социјалните предпријатија се избрани? Заради тоа што тие успеваат да стигнат до најранливите во општеството. Уште во 2008 година се отвори прашање со рецесијата, односно прашањето за дали постоечкиот економски модел е соодветен и дали и во иднина треба да го практикуваме овој економски модел. Тогаш постоеше една трзавица поради рецесијата и финансиската криза и почина да се размислуваат за нови поинакви модели, но и после оваа криза останавме на стариот начин на функционирање, во кој интересите на богатите продолжија да ја движат економијата. За да се надминат последиците од оваа криза, тогаш во 2010 година, Европската унија ја усвои стратегијата Европа 2020 и тогаш се утврдува визијата за Европска социјална пазарна економија на 21. век, кога беа утврдени три важни приоритети како треба да се развиваат бизнисите во иднината. Трите приоритети се дополнуваат еден на друг и подразбираат паметен раст, што подразбира развој на економијата што се заснова врз знаење и иновации, одржлив раст, промовирање на економија што поефикасно ги користува ресурсите, што е позелена и поконкурентна, инклузивен раст, насочен кон негување на економија со висока стапка на вработеност, што обезбедува социјална и територијална кохезија. И сега, докаде е Македонија во развој на социјалната економија, виде предходниците премиерката и представниците на ХЕРА во начин ова прашање, подготвена е првата национална стратегија за развој на социјалните предпријатија, која што е концептуализирана врз два основни столба, а се користија истражувањата кои што се направени во земјата за постоечкиот екосистем, но секако се користија и добри бракси од земјите во ЕУ, кои што се генерирани под студиите за мапирање на екосистемот на социјалните предпријатија и алатката на ОСД за развој на социјалното предприемаштво. И секако беше отворен еден широк консултативен процес со вклучување на преку 120
стейкхолдери, представници на социални предприятия, граждански организации, явни институции и со присутство како и на академијата. Како што веќе напоменавте, завршена е стратегијата, се чека формирањето на новата влада, за да може да биде усвоена. Односно се како се важно дополнително на целата јавност да биде вклучена, за да да ги видиме сугестиите кои што ќе дојдат од страна на граѓаните. Новиот закон за јавни набавки исто така и донесува, односно е важен сегмент во оваа насока во создавањето на екосистем за социални предпријатија и првпат го промовира концептот на социални набавки. Со тоа, како што ми напомена и вице-премиерката, ќе биде се изпълнуваат одредени критериуми, меѓу кои се и 30% од лицата кои што се работени треба да бидат представници на ранни групи. Добивката се како се реинвестира заради исполнување на целите на организација, и управувачката или собственичката структура на организацијата се темели на собственост на работениците. Новиот закон за социјална заштита исто така нуди една можност за развој на нови социјални предпријатија кои ги би ги задоволувале потребите од услуги на локално ниво и секако, како што напомена Драгана, формирана е мрежата на социјални предпријатија, која што во моментот број 25 социјални предпријатија, 20 поддржувачи, представници на граѓанскиот сектор и на бизнес сектор. И сега ќе направам еден преглед за тоа кои се капацитетите на социјалните предпријатија во земјава. Во главном тие имаат хибридни бизнес модели, финансиската одржливост е предвид за сите, без разлика на правната форма. Најдоминантна правна форма за дружинијата на граѓани, кои што се во зачеток најголемиот дел од нив во развојот на предприемачките на економските активности. Активни се во многу тесен спектар на дејности, во главном услуги, производство на органски производи, некои се активни на полето на уметност и културата и издавачството. Ентитетите се со многу мал број на вработени кои се движи од една до пет лица. Многу е незначителен бројот на социјални предпријатија кои што имаат вработени повеќе од 15 лица. И речи се 70% од социјалните предпријатија се за работна интеграција. До сега не е направено истражување во кое што можеме да видиме перцепцијата на општата јавност за тоа што представува социјално предпријатие, што е социјална економија. Меѓутоа, од она што ни го зборува средината, можеме да видиме дека на социјалното предприемаштво не се гледа или недоволно се разбира, или не соодветно се перцепира, најчесто се врзува со некаква помош, или како да има улогата да врши одредени активности за кои што традиционалниот бизнес сектор нема интерес да ги развива. Од 2011 година во Европа активно се развиваат социјалните предпријатија и социјалната економија заради утврдената потреба да се делува на еден поинаков начин во однос на економското делување. И во моментов бројката е социјалната економија во Европа обезбедува 13,6 милиони платени места и вклучува 82,8 милиони волонтери и 232 милиони членови. За тоа дека социјалните предпријатија не се исклучи во мали ентитети кои што задоволуваат потреба на мала група граѓани, туку дека се ентитети кои што на вистина можат да придонесат, да имат поголем импакт, а од друга страна и да придонесуваат во вкупниот економски развој во земјата, покажува групацијата Мигрос од Швајцарија, која што вработува 106.000 луѓе. Тоа е најголемиот ланец за малопродажба во Швајцарија. Остварена продажба има од 28,5 милиарди во 2018 година. Има 2 милиони членови кои што чувствуваат во одлучувањето. Тоа е оно што го нагласува и вице-премиерката, заради тоа што еден од критериумите за да едно предпријатие можеме да го наричаме социјално предпријатие и инклузивната функција, односно управувачката. Распространета е низ 10 региони, преку 10 регионални кооперативи
И оно што е важно, значи тие ги носат вредностите, тие го поставуваат систем, односно едуцираат на кој начин треба одржливо да функционираме. Повеќе од 11.000 фармери преку НИБРО се потикнати на одржливо земјоделство, што подразбија дека добиваат насоки како треба да ја заштитат животната средина преку земјоделството и како да обезбедат хуман третман на животните, на оние што се занимаваат со сточарство. Во секој од регионалните маркети фокусот е ставен на локалниот производ, го регулатуваме тоа од регионот за регионот, значи во секој од маркетите се најде различни производи и оно што е најважно, на тој начин тие да зајакнуваат локалната на економија, но и придонесуваат во зачувувањето на работните места преку сигурен платман на производите на фармерите. И сега, ако тргнеме од стапката на сиромаштија, социјалната исклученост, неравномерниот регионален развој, миграциите на населението, предизвиците со заштитата на животната средина и одржливиот развој во нашата земја, се дуваме до заклучокот дека, кој што пред неколку години го истакна професорот од Харвард Майкл Портер, дека во време на изразени социјални проблеми и проблеми кои што го загрозуваат обстанокот на планетата, а институциите и невладиниот сектор не успеваат да се справат со современите предизвици поради ограничените материјални ресурси, клучот на создавање баланс во општеството се бизнисите. Или како што нагласува тој, бизнисите досега правеа профит правејќи проблеми, а бизнисите од иднината треба да прават профит решавајќи проблеми. А тоа дека е можно покажува и практиката, особено преку примерот кој што го наведе на предходно. Оно што е важно да разбереме е дека социјалните предпријатија и владата имаат заедничка крајна цел, а тоа е дека да обезбедуваат решенија за постоечките општествени проблеми. Преку развој на бизнеси кои што примерно делуваат на обезбедување на општествена вредност и корист, социјалните предпријатија може значително да придонесат за постигнување на клучни стратешки цели на владата со особен осврт кон постигнување на социјална кохезија, борба против сиромаштија, зголемено вработување, напредување на конкурентноста на економијата, вреднување на наследството и подобрување генерално на целиот живот во целина. И сега во контекст на агендата за одржлив развој 2030, неопходно е да го нанегуваме во суштина, како што нагласивме претходно, развојот на социјалните предпријатија како ефективна алатка за трансформирање на светот и на економијата. Ние треба да ги гледаме како основа за локален развој, кој ги регенерира и развива локалните области преку нови работни места, мобилизација на локални ресурси и капацитети, управување со рисците и реинвестирање на остварените профити. Кои сме ние во суштина и кои се нашите предности? Кога зборуваме за социјалната економија, оно што е важно да видиме од една страна, кои се предизвиците со кои што ние како општество се соочуваме, меѓутоа да се ги препознаеме потенцијалите и можностите кои што ги нуди земјата и да ставиме фокус на нивни развој. Некако како да ги запоставиме сите важните потенцијали кои што ни овозможуваат развој, можат навистина да придонесат и кон намалување на невработеността во пределите кои што за жал стануваат се понапуштени. Поради индикативната стратегија на Европската комисија за Балканот, најголемите потенцијали за развој на земјата Кајна се идентификувани во земјоделскиот сектор и во производството на храна, пред се поради пристапот на земја, човечки капитал, поради локацијата, климатските услови кои можат да ги задоволат домашните, регионалните и европските пазари. Меѓутоа, и покрај овие предиспозиции што ги имаме, Кајна континуирано на годините се зголемува увозот на земјоделски производи, кој што од 2008 до 2018 се дуплира, а во исто време дури 30% од обработливото земјиште во земјава не останува необработено. Уште еден потенцијал кој што го имаме како земја е во развојот на паметни села, развојот на село. Според Македонското еколошко друштво, Македонското село може да биде магнет за туристи во годините што доаѓаат, ако се задоволат минимум стандардните потреби за негов развој, да не ги наведувам само колку е важно инфраструктурата да се подобри, да се овозможат услови за функционирање на некој начин, слични како оние во градовите. Словенија активно работи на ова поле, активно се развиваат паметни села. И на кој начин се прави тоа? Значи се гледа потенцијалот на селото и на основа на тоа се градат приоди на кој начин
луѓето кои што живеат во тоа село можат да, да се вклучат во активности, користејќи го тој пристап од долу нагоре, значи не ние да им кажеме, да наметнеме што е тоа што тие треба да го прават, туку да се да, да дојде од самата заедница што е нешто како потенцијал може да се развива и за да, овој пристап постојат веќе дефинирани социјални технологии кои што се применуваат во различни земји во светот и даваат резултати. Од друга страна, кај нас постојат сериозни можности за развој на обновлива енергија и управување со отпадот на одржлив начин, кој што навистина не е исто сериозен проблем. Напредувањето на социјалната заштита и промовирањето на социјалните иновации, напоменавме дека може да биде важен сегмент, кој што веќе се допира со новиот закон за социјална заштита. И сите овие сегменти кои што претходно ги напоменав, влијат на вработувањето и ангажирање на кадри на потешко вработливи лица. И би сакала оваа презентација да ја завршам со изјавата на науковедовецот Мука Метинус, кој што без минатиот период, особено во време на пандемијата, не беше на вистина инспирација. Додека економијата останува наука за постигнување максимален профит, нема да можеме да се отпреме на неја за изменување програма за обновување, за основање на социјална и економска. Но исто така не можеме да исклучиме конвенционалната економија преку ноќ. Таа треба да продолжи да функционира, но во исто време владите мора да направат простор за препознавање на социјалниот бизнис, за неговата можна улога, кредибилитет и ефективност. Оно што е важно да разбереме е дека навистина се случуваат различни иницијативи кои што го добираат прашањето социјална економија, развој на социјални предпријатија. Меѓутоа, како да ги сееме сенките на необработена површина. За жал, се уште не стана ова прашање приоритет, како да не сме ја виделе важноста од неговиот од развојот на социјалната економија. Не треба Европската унија да дојде и да ни каже дека важно е да развиваме социјална економија заради тоа што тоа го предвидува агендата. Току важно е да видиме дека нас од теренот на вистина не е потребно да развиваме социјална економија, зашто само на таков начин можеме да дадеме придонес кон оно што го напомнав на почетокот, да излеземе од шаблонот на постоечкиот економски модел и да направиме влијание кон создавање модели кои што се базираат на критериумите на развојот на социјалните предпријатија. Значи, колку што е важна економската димензија, важна е обштествената, односно социјалната димензија и инклузивната, односно управувачката димензија. И благодарам. Ти благодарам, Клементина, за оваа прилично обширна презентација, каде што не подсети за потребата од развој на социјалната економија во земјата, докаде е Македонија, кои се стратешките документи на кои што се заснова, кои се потребите во иднина, која е структурата на социјални предпријатија кај нас и, како што кажа, огромен процент отпаѓа на оние кои што се занимаваат со работна интеграција на маргинализирани групи и кои се таковите нели во светот по однос на социјалната економија. Ти благодарам. Следна ќе ја поканам проектната координаторка на Отвораме можности Русица Тошевска, мојата колешка, да ги представи на кратко резултатите од проектот Отвораме можности, бидејќи станува збор за проект кој што долго траеше, кој што работеше на повеќе компоненти, па би сакала чисто да сумираме, да ви известиме што правевме ние во изминатите 30 месеци. Секако за деталите можете да ни се обратите после конференцијата или да посетите нашата веб страна, каде што е објавено се што до сега се работеше. А и на Facebook има посебен профил Отвораме можности, каде што исто така известувавме, цело време ги објавувавме резултатите. Повели, Русица. Благодарам, Драгана. Проектот Отвараме можности се имплементираше во продолжение на 30 месеци од јануари 2018 година до јули оваа година. Неговата цел е да се во овој период се имплементира активности кои допринесуваат за исполнување на неговата основна цел, а тоа е локалните самоуправи и граѓанското општество да можат да создадат поволни правни и финансиски услови кои ќе возможат на ромската заедница да се интегрира во општеството на еднакви основи. Понатаму, активностите
и резултатите се реализира во рамки на 4 утврдени работни пакети, и тоа градење на капацитетите на граѓанските организации и различните актери, фасилитирање на диалогот за креирање на нови локални политики за поддршка на социјалното предприемништво, консултации и поддршка со релевантните институции и подигнување на јавната свест за вработување на лица од маргинализираните заедници со фокус на ромки преку промоција на социјалното предприемништво. Понатаму, во рамките на првиот работен пакет, откако беа мобилизирани релевантните актери од Министерството за труд и социјална политика, градот Скопје, представници на ромската заедница, граѓанските организации и бизнис секторот, капацитетите на граѓанските организации се градеа преку обуки за застапување и влијание врз јавните политики за интеграција на маргинализираните заедници и стимулирање на развојот на социјалното предприемништво. Со менторска поддршка на нашите партнери од Хрватска, Удруга за креативен развој СЛАП, граѓанските организации учеа како да ги реализираат своите идеи за социјални бизнеси. Понатаму беше организирана и летна школа во Охрид, на која што представниците на граѓанските организации учеа како да развиваат социјални бизнеси, инвестициски планови и како да го мерат социјалното влијание на економските активности. Исто така, за да формираме база од експерти кои ќе бидат вклучени во понатамошните процеси за развој на социјалното предприемништво на локално ниво, беше спроведена обука за обучувачи на социјални предпријатија. Во рамки на вториот работен пакет беше воспоставена мултисекторска работна група со членови од релевантни институции и представници на ромската заедница и граѓанскиот сектор. Врз основа на истражувањата спроведени од нашите партнери од Хрватска, групата работеше на дефинирање на предизвиците и можностите и предлагање на препораки за создавање на социјални предпријатија за вработување на ромки. Како финален продукт се подготвиа следните публикации понатаму. Компаративната студија за основање на ресурсен центар за развој на социјални предпријатија во градот Скопје. Ова студија предлага 3 бизнес модели за формирање на ресурсен центар за развој на социјални предпријатија и дава приказ на главните предизвици и развојни перспективи на социјалното предприемништво. Тука и анализата на трошоци и придобивки за формирање на ресурсен центар, каде што се пресметани придобивките и потенцијалните ризици за општеството од формирањето на ресурсен центар како давател на консултантски и други предприемнички услуги за работа на социјалните предпријатија со фокус на ранливите групи од населението. Целата содржина на овие 2 студии може да ја најдете на веб страната на ХЕРА. Врз основа на овие истражувања со цел обезбедување на институционална поддршка за социјалните бизнеси беа развиени стратегија и акцијски план за развој на ресурсен центар за поддршка на социјалното предприемништво на територијата на град Скопје, за што беше ангажиран локален консултант. Како резултат на овие документи, град Скопје во својата програма за работа за 2020 година предвиде формирање на ресурсен центар за социјално предприемништво. За да ги тестираме локалните политики за поддршка на граѓанските организации за вработување на ромките преку примена на концептот на социјално предприемништво, спроведовме програма за регрантирање на граѓански организации кои сакаат да отворат свои социјални предпријатија или да ги зајакнат постоечките предпријатија. Доделени беа грантови на 6 граѓански организации и тоа Црвен крст на град Скопје, Сдружение за поддршка и развој хуманост, Сдружение за заштита и едукација на деца и млади Роми Прогрес, Сдружение за остварување и заштита на правата, Ромски младински центар Метаморфоза, Центар за социјални иницијативи Надеж и Сдружение на Ромите Черенја Штип. Понатаму, овие граѓански организации беа обучени како да управуваат со проекти, но и како да креираат социјални предпријатија во кои ќе се вработуваат ромки. Во период од 8 до 12 месеци тие работеа на спроведување на нивните идеи за отворање на социјални предпријатија преку редовна комуникација и поддршка од тимот на ХЕРА. Понатаму, при спроведувањето на проектите на регрантираните организации, околу 50 ромки беа обучени за различни дејности, како што се шиење и везење, нега и грижа на стари лица и на лица со Алцхаймерова болест, фризерски и шминкерски услуги, декоративен маникир, но и за меки вештини, како што се комуникација, аплицирање за работа и градење на портфолио. Повеќе за овој процес ке слушнате на денешниот настан од представниците на 3 од регрантираните организации. И за последно, во четвртиот работен пакет, работавме на подигнување на јавната свест за потребата од вклучување на лица од ромската заедница во обштеството,
преку отворање на можности за вработување и промоција на мисијата за отворање социјални предпријатија. Беа подготвени информации и промотивни материјали, меѓу кои документарно видео. Овие материјали се објавени на социјалните медиуми и на веб страната на ХЕРА. За да потикнеме соработка меѓу локалните самоуправи, бизнес заедницата и граѓанските организации, но и да информираме по широката јавност за придобивките од социјално предприемничество, организиравме форум на социјални предпријатија, на кои представниците на социјалните предпријатија имаа можност да ги промовираат своите бизниси и нивната социјална мисија. И како последно е ова национална конференција за социјално предприемничество, која се надеваме дека ќе го разбуди интересот и потекне дискусија за придобивките од социјалната економија и потребата од одржлив развој. Благодарам. Благодарам, Русица. Тешко е да се стави се од 10 минути што е сработено 30 месеци, меѓутоа проектот секако не завршува тука. Благодарение на овој проект отворивме многу нови соработки, се отворија многу потенцијални соработки исто така, така што продолжуваме секако може би и нови проекти, меѓутоа соработката останува, тоа е најбитно и за јакнатите капацитети на нашите директни корисници. Во сите овие активности за цело време беа вклучени нашиот представниците од нашиот партнер од Хрватска, Удруга за креативни развој СЛАП. Тие ја дадоа својата експертиза, ги споделиа добрите примери и напорно со нас работеа да дојдеме до вистинските решенија, да го пренесеме вистинското знаење и да ги изградиме вистинските вештини на нашите идни социјални предприемачи во нашата земја. Со нас денеска е тука и председателката на СЛАП, госпојата Сонја Вукович, која што ќе сподели искуство за социјалните предпријатија во Европската Унија и нивното адаптирање улога во новата реалност. Повели, Сонја. Thank you, Драгана. Good afternoon to everyone. It's really nice to be with you, although I personally would prefer to be with you in Skopje and not online. I hate to talk to the computer. But I see that so far this new reality works, so I'm glad to be part of this project, which we have successfully bringing to an end. I got a task from Dragana to prepare a kind of my view, what is the role of social enterprise in the new era and new reality. I think that Clementina already made a pretty good overview of what it means to the, on the EU level and how is it reflecting to Macedonian reality. But I will also give you from my perspective and from the perspective of SLAP, because we continue persistently to build eco-social economy for the past 20 years. So in a way, we do believe in eco-social economy, or as we call it, new economy or good economy, which is on the quite opposite side to the greed economy. So I will ask Jordan to go on with the slides. And I always must start with our slogan, which is why to be a drop if you can be a waterfall. And also, this was the slogan for the project that we started together 30 months ago. And even when preparing this project, I was talking to Dragana and her other colleagues. And we said, if you are going to this project, we wanted to create something sustainable at the end. And I'm really glad that with the city of Skopje, we came to an agreement and that the result, one of the results of our project, besides capacity building, which is the key to this issue, is also the resource center. And I strongly believe that the resource center for social enterprise development could be a really good step and a firm step and a solid baseline to continue building social enterprises and social entrepreneurship in Macedonia. And I also must say at the very beginning that it's very crucial that you created the network, social enterprise development. We did it also in Croatia some 10 years ago because we realized that we have to work together. It's not the government on the one side and social enterprises and civil sector on the other side.
but we sat together with all the key stakeholders and tried to create something sustainable and something that is working. And of course, as you know, it's still a work in progress. And it's a never-ending story. So if we could go on with the presentation, I would prefer to do my presentation myself, but you know, because sometimes my thoughts are going faster, you know, that's what's on the paper. But I hope that you will be able to follow my thoughts about the good economy. What is good economy? That's the good question. For me, good economy is economy that puts people first. Economy that is social and that takes care of environment. And of course, money is important, but money should be on the third place, but not on the first, on the first as it usually is. So if you go to the next slide, we will see where social entrepreneurship is actually positioned. This is just as a reminder. I'm pretty much sure that you more or less understand this concept. Otherwise, you wouldn't be here at this conference. But I just wanted to once again emphasize the importance and the central place of the social enterprise between traditional businesses, which are usually led by, you know, motivation to make more money, and traditional nonprofit organizations, which are oriented towards, you know, solving some social problems. And the beauty of social enterprise is that it could somehow, you know, melt these two, blend these two, and at the same time have social and economic results and goals. And that's why social enterprises are really important. And on the next slide, again, Clementina already quoted Muhammad Yunus, but I wanted to quote him from the perspective of making money. We all know that money is making the world go around, but it's actually human spirit that is more important than human beings. So I personally believe that this crisis that we are going through, this pandemia, however it was created and whatever it means and wherever it's leading us, it's actually giving us time to think about. It's a kind of reset to all of us to think where are we going and how we're going to do it. And at the very beginning, Dragana says that this is also an opportunity. So I really hope that we will take this opportunity and realize that we as human beings now have a unique opportunity to try thinking that we could do much more than we are doing and that we could create something new. I'm really happy to share with you that we as a SLAP, we are part of several international initiatives with the people who are equally visionaries and or equally crazy as we are, you know, to start building some new business models. You mentioned smart villages, but there are also urban villages that have been created all around. And in Croatia, we have two projects to create urban villages in Osijek and in Split, with a group of people who realize that they don't have to wait for big banks and big investors to create a settlement where they want to live, but jointly together, they can start building the place where they want to live, which is communal, which has collective investment, which has collective governance, and which is taking care of environment and creating really, I would say, oases, you know, in big cities. But it's all coming from people, you know, and their minds and their ideas and realization that we are here to do things and not to be victims, you know, of the system. So if you go to the next slide, which is not very optimistic, we'll just go through quickly through this few slides just to remind you why we are in the crisis. So now we can talk about the health crisis, but also we have economic, financial, social, the crisis of value, cultural, environmental, political from time to time, you know. So what are the main causes? It's not the virus.
If you go to the next slide, we have the first cause. This is the conflict between the working capital. This is completely wrong baseline. We are building the entire economy and society upon. Because labor is not a value. People who work hard and who are creative and innovative, they're not sharing profit. They're just cost. So profit belongs only to capital owners. And the next cause is decision-making process. Of course, those people who have money, they make decisions. And they don't make decisions which are good for all of us. They make decisions which are good for the small number of people. We can go on. So this is how the things work nowadays. I'm not going to talk about world leaders and how the conflicts are being solved all around, but this is the Murphy's law, you know. Do not use force, but use bigger hammer. Who has the bigger hammer? We can go on. And if you ask me, the most important cause for the crisis is the crisis of values. We no longer value hard work. We don't value social cohesion and social capital, which is trust and readiness to work together, to donate, to volunteer. So if you want to know more about this topic, I highly recommend Francis Fukuyama Trust, who is actually proving in his work and his study that those countries who were having, or those regions who had very high social capital at first, trust among people, were able to overcome the crisis. So one of the examples is Northern Italy and Southern Italy. Why in the same country with the same politics, you know, one part is really developed and other is underdeveloped? So the answer is trust among people and if people are really willing to work together. So we can go on. There is one video that we will not see now, but I highly recommend what is the wealth distribution in the United States. Most of us know that there is only a small number of people who own actually the most of the capital in the world. And this video shows that this fabulous 1% of people are actually having more and more assets and more capital and more values, more and more wealth, which at the same time means that most of the people, not just the poorest, but the middle class is actually becoming poor. And my intention today is not to be pessimistic. I'm just trying to emphasize the starting point where we are today. So we can move on to see what the perspectives are. Today, I have three case studies for you, but I will not talk about them, these three case studies. As Clementina was talking about Migros, I also wanted to remind that there are many good examples of very successful social economy projects or social economy enterprises or even multinational corporations who are really successful, coming from different countries. And they all started in the era of crisis, and they all started by one or two persons who actually initiated these projects. If you talk about Mondragon Corporation, it started in north of Spain, in Basquia, immediately after the Second World War, in the most, poorer area. Now it's a corporation, multinational corporation with 74,000 employed people in many countries, with more than 100 companies and cooperatives all around the world, with their own bank, their own university, and their own health system. So what I'm saying is, there are many good examples already existing in the world for 50 years, you know, which we could learn from and see that the human spirit and people working together could make many changes. I agree that it's important to have good laws, to have, you know, good politics. It's really important, but this is not how it starts. We have to work from the top down and from the bottom up and meet somewhere in the middle, you know, and work together. So what are the building blocks?
for the social economy or social enterprise. It's the purpose. So people first. Solidarity and values. This is the baseline for the economy. We are reinventing communities, the way how we govern and how we manage different companies. In all these companies and social enterprises, and I mentioned, there is a different forms of governance. So it's not the capital owners who are actually governing, but other stakeholders, all the important stakeholders included. And of course, social capital, know-how, innovation, and what's making social enterprises in the era of crisis resilient is actually the fact that we have been acting from the margin from the very beginning. Very successful social enterprises and social companies and other social actors are not successful because they received a lot of government funds, but because they believed in something and they were able, you know, from the margin to build this resilience. The last financial crisis showed that social enterprises were more resilient than other companies. If you talk about ethical banks, if you talk about many social enterprises, they decided to keep people. Most of them have solidarity funds, they have reserve funds, you know, because not all the money is going just, you know, for the profit for the owners. But they think that there might be some bad days, and they save for the bad days to be able to keep people and can keep jobs and create new jobs. So if you go on, I wanted to add another critical component, which I already mentioned, but it's really crucial, is trust. Do we trust each other? Are we ready to work with each other, to work together and create something new? If not, there is no social economy. Very simple as that. So where do we stand? If you compare really small social enterprises, even in Europe, social enterprises are micro, they're small, the medium-sized enterprises, there are only few multinational companies. But again, standing together, doing something together, not just social enterprises with other actors in the society. We can move on. So for the end, I prepared two examples of really successful social enterprises, and the new ways of doing the business, just as an inspiration for you. And I'm sure that you are really inventive enough and creative enough, and that you would be able to come up with your own social enterprise ideas and innovative social enterprise communities. So one of my really dearest example is Locosoco, coming from UK. It is a company started by one person, of course, James Perry, who is a young man. He used to work for the banks, and he realized that he wants to do something more in his life than just making money. So he started a really innovative company. This is online sales company, and they are actually selling fast-moving consumer goods, meaning things that are essentials that you need every day. You need to buy hygiene products every day or once in a while, and you need to buy food, you know, all the time. So he was choosing just the top products with high quality, which are organic and have eco certificates, putting them online. But this wouldn't be so innovative if he didn't decide to share the ownership with other stakeholders. So if you go to their webpage, you will see that there is an invitation to retailers and shop owners who could, by sharing their shelf space for the products of Locosoco, get 10% of the shares. So he actually issued 1 million shares for his company, and giving these shares to the shop owners, so that all the small shops
could become co-owners of the company just by selling local soccer products. Other group of people are so-called introducers, mainly young people, promoters, get their incentives by being ambassadors of local soccer, going to local shops, going to local communities, going to other businesses and idea of local soccer. And they get incentives from the profits that are made to these contacts. So you can just promote it, or you can buy things online, and you got the buyer's shares. So by each product you buy you get some of the shares. Of course, there are also shares for the labor and people who participated in this whole process. And at the end, 10% to the investors. So as you can see, he as a founder has 50%, and other 50% are somehow distributed among other stakeholders. And that's what makes this company innovative and working with communities. So one of the projects that we are starting with Local Soccer and one of our other partners, Social Enterprise International, is starting this Local Soccer model with local schools. So this is something that for sure could be also done in Macedonia. You're talking about school cooperatives and talking about hygiene products, the refills for the hygiene products. So if kids in school would sell these refills to their parents and to their neighbors, the school cooperative is getting some money and they are becoming the owners of the company. So at the same time, you're actually including children from the very young age to become co-owners of the social enterprise. But this is just one example. And the next example coming from Croatia, as a result of one of our projects. 2 years ago, we started the project Camarg, part of Interreg Mediterranean project, together with our partners in Spain, Italy, France. And we were very worried how to actually start an online sales of local food producers, because in Osijek, where I live, people are not so used to buy food online because all around we have small farms, we have local markets. But somehow we managed to put together 34 small local producers, and we organized this online sales and delivery of the local food, not just in Osijek, but also in Zagreb. And now we are also tending to sell the products to the Adriatic coast. So in a way, we are actually providing these small producers opportunity to sell their products on a good price, because we are just having very small margin. And at the same time, rebuilding communities where they come from, helping young people not to leave the area, and helping them at the same time to become the co-owners of this company, which will now be reorganized as a fair shares company. So farmers will have the part of the ownership, we as a SLAP, and also the buyers. So by buying the products and by selling the products, you will have a chance to become the co-owner of the company. And of course, in these projects, we also included the university, Osijek Baranja County, Regional Development Agency, the food market, food clusters and cooperatives, tourist associations, because we realized that only by working together and joining all the stakeholders together, we will be able, to create something which is sustainable. And again, I'm emphasizing that all these businesses we are talking about, they are social, they are environmentally, positive, but they have to be sustainable. They also have to make some money. So, as a conclusion, we can go to the last slide. So what are the trends and possible directions where social enterprises could find their new role? First of all, we could think about collective investment. People together having small amounts of money, but together they could put some money together and they can invest and create something new.
new ownership and governance models that have been developed all over the world. So there are many of these models that we could also share with you if you're interested. At the same time, sharing risk and responsibility, reinventing communities, because we forgot that communities are actually very important, and without having communities, we don't have the baseline to build anything, you know. And what is really important, to have new innovative public policies and actions, that this means not only having public-private partnership, but also having, including community partnerships. In this case, we can talk about social enterprises, but also the network of social entrepreneurs. And we can talk about associations which have capacities, you know, and work on economic development. And hopefully, it's all leading to mainstreaming the social economy. Of course, it will not happen overnight. We have to go slowly, step by step. And again, we are building green economy, because green is also greening of the economy, which is equal to sustainable economy, sustainable development goals, and social economy. These are all just different terms, you know, but it all comes to one, you know, having sustainable economy and green economy, social and good economy. So this is all for my presentation. I hope I wasn't too long. I just try to, besides emphasizing the most critical points, maybe give you some lights showing that if people have good motivation and good vision, they're able to really build some good things. Thank you very much. Благодарам, Суня. Оваа презентација дојде како добро на дополнување на она на Клементина. Двете бевте на иста линија и прикажавте и потребата, и искуствата, и таковите во светот во врска со ова прашање. При да продолжиме само да разјаснам, имаше во коментари, мислам, од Зоран Стојковски прашања, кои што веќе беа одговорени во предходните презентации. Што се случува в сушност и на кои темели се гради кај на социјалното предприемништво. Мислам дека Мила Царовска одговори на овие прашања, сикако дека се тоа ќе биде објавено и после конференцијата. Следен, кој ќе го поканам да се обрати, е директорот на Фондот за иновации и технолошки развој, господинот Јован Деспотовски, кој би го запрашала за влијанието на кризната состојба врз традиционалните бизнеси, колку нив има потенцијал за трансформација во предпријатија кои би биле двигатели на обштествени промени. Инаку оваа институција е еден од клучните чинители, имајќи ја предвид незината мисија да поттикнува и поддржува иновацијска дејност во микро, мали и средни предпријатија заради остварување на забрзан технолошки развој, а си во насока на создавање нови работни места и постигнување на економски раст и развој. Мислам дека господин Деспотовски видов дека се вклучи. Да. Повелен. Ме слушате? Да. Океј, здраво на сите. Благодарам за можноста да зборувам денеска на овој настан. Фатих малку делот од предходната презентација. Немам подготвено посебна презентација на оваа тема, бидејќи мислам дека она што треба го зборуваме малку поотворено и тешко можеме да го составиме во слайдови по клучни зборови. Мислам општо познатен веќе како факт, нели, дека актуелнава криза уствари ни покажа колку одредени сегменти од нашата национална економија, меѓутоа и генерално од глобалните економии, ретко кои уствари не беше зафатен со бизнис, со последиците, се реално функционираат на модели кои што може би се веќе малку и застарени. Од таму, нели, сите економии малте не се соочија со кој повеќе, кој помалца, со пад на производството и на вкупно на обемот на активности. Она што сакаме да го веруваме, што постојано го зборуваме, дека помалите економии реално имаат нормално поголема можност и поголем потенцијал, многу побрзо да излезат од кризата. Впрочем, и бројките кои што ни ги покажуваат, да кажем, истражувањето на меѓународните финансиски институции пред се Светската банка и МВФ, покажува дека, конкретно примерот со Северна Македонија, дека како помала економија, реално падот на активноста е помал, со тоа што веќе за наредната година се предвидува соодветно
опарување. Сега, дали тоа опарување е доволно, не треба да гледаме само контекст на тоа колку бил падот оваа година, туку колку реално заостануваме, да кажеме, за она што ни е некоја цел. Знаеме дека нашата економија некаде, за жал, односно нашиот БДП некаде, за жал, се уште на ниво на 30 на 33% од нивото на просекот во Европската Унија, доволно говори колку реално заостануваме и колку треба да се направи многу, не само за да излеземе од кризата, туку да, да успееме некако да се приближиме до, до она која што повторно кажеме наша цел, и затоа мислам дека кризата треба да искористиме како, како можно. Сега, кога зборуваме за влијанието на кризната состојба во традиционалните бизнеси, повторно, значи, зборуваме традиционални бизнеси, овдека во, во, во нашиот контекст, предпоставам дека зборуваме за 95% од, од економските субјекти. Оваа влада почна со малку посериозна активност да се обиде да го трансформира начинот на кој што, на кој што компаниите овдека го, го, го практикуваат својот бизнес, меѓу другото и преку промоција на културата на иновации. Сега кога зборуваме тука за иновации, одма да, да расчистиме дилемата, тоа веќе 3 години, четврта година веќе го, го зборуваме јавно. Че тука не подразбираме дека некоја наша компанија или некој наш универзитет треба да измисли, не знам, ракета која што оваа држава треба да стави во редот на 2 или 3 светски сили кои што испраќаат своји посади на месечината. Под иновација подразбира се тоа на кое што е, да кажеме, нова практика, нов модел, нов производ, нова услуга, која што светската дефиниција треба да внесе, да има ефект на пореметување на постојниот пазар. Не се, ние не се амбицираме да има било кој од, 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 од тие иновации ефект на пореметување, меѓутоа треба сосема доволно да покаже дека, дека, односно да донесе, да кажеме, зголемена додадена вредност. Зголемената додадена вредност ние многу практично ја мериме, да кажеме, со зголемен обем на приходи, со зголемен обем на добивки, нормално со зголемен обем на работни места, добро платени, патем кажем. И од она што го имаме до сега како мерење, например, покажено во изминатите години, изминатите 2 години, конкретно кои ги правиме мерењата, например, покажува дека компаниите, значи во држава наша, ние по правилник и по закон финансираме исклучиво компании кои што се и регистрирани во Македонија, меѓутоа кои што се во домонантна собственост на македонски граѓани. Покажуваат, например, дека сите оние компании кои што се осмелиле, ова, за жал, релативно конзервативна средина и обштество да, да, да воведат иновација, повторно зборам, дали тоа ќе биде во самиот работен процес или преку нов продукт или преку нова услуга, растат брзо, растат брзо од аспект на приходи, тоа во просек 10% на ниво на една група од некаде околу 250, односно скоро 300 микро, мали, средни компании кои што ги мерахме минатата година, односно заклучно со минатата година. Оно што е исклучително многу важно е дека покрај растот на приходите имаме раст на бројот на работни места за 10%. Имаме регистриран раст на, на просечните плати што се исплатиат за 11%. А оно што исклучително многу ме радува е тоа што овие компании регистрирале просечен раст на добивката од 71%. Тоа покажува дека храброста, смелоста, храброста да се, да се влезе во таков еден циклус на уведување на новини, реално се исплати. Нормално дека не се исплати кај сите, меѓутоа во нашето портфолио, повторно кажувам, на ниво некаде скоро 300 микро, мали, средни домашни компании, значи 81% од компаниите остварувале добивка во 2019 година. И сега, ако ме прашате каде е потенцијалот на домашната економија брзо да излезе од кризава и да биде двигател, не целата економија, нормално, меѓутоа одредена група на компании да биде двигател и на економските, меѓутоа, како што е дефинирал веќе на обштествените промени, потенцијалот е тука реално. Значи, добро таргетирана програма, која што ќе го разбуди и ќе го охрабри. Потенцијалот на менеджерите, на собствениците, па и на вработените, ако сакате, да размислуваат храбро, да ги, да, реално да, се, да, да ги согледаат промените кои што се случуваат на пазарот и да реагираат. Имав неодамна разговор со голема компанија, таа наша позната, во фармацевската индустрија, со менеджерот на главниот менеджер на компанијата, кој што го прашав како ви е ситуацијата, како функционирате, ми е следно. Вика, заради тоа што имаме ограничување на, како се вика, дел од колегите, нели, заради, заради мерките што ги презема владата во делот на, на заштита на здравјето, требаше да останат дома, имаат мали деца, не е важно. Тие се, вика, дел, вика се на производствен погон доле на лента, вика, ја се соочи, вика, со недостаток во даден момент 30-40% од луѓето, веќе не можам да сметам на нив да, да бидат на производна лента, во ситуација кога фармацевската индустрија мора да одговори на,
на зголемена побарувачка на, на и на медицински материјал, заштитни средства и така натаму. И ја реков, окей, добро, како се средивте со, како ја решите ситуацијата? Викам, многу едноставно. Тимот за продажба, кој што во моментот кој што до тогаш излегуваше редовно на терен, меѓу другото или патуваше, сега во моментот е реално невработен, користејќи ги нели овие сите современи алатки на, на пристап до, до клиентите. И вика се договоривме тимот за продажба, значи тоа се луѓе во костуми и во, во машни, се симна доли работат на производствена лента. И сега, тоа е, сите ги кажа, па да, нормално. Сега, нормално во организација која што вработува 1500 луѓе, која што постои 75 години на пазарот и не е ваш. Особено во економија како нашата, меѓуто тоа покажа дека и големите системи во своји рамки може да воведат некоја на промена, прилагодување на ситуацијата, со тоа реално и да донесат добивка за самата организација. Така што е само еден пример дека, дека свеста кај домашните компании и кај економијата генерално постои. Прво свеста дека ќе бидат и сите севе ќе зафатени со кризата, затоа што ние правевме едно истражување некаде околу 260 микромали средни компании кои што беа затикнати во различни фази на јавни повици кои што ги реализираме. И викаме, добро, сте предложиле инвестициски планови, меѓутоа сте ги предложиле пред кризата. Дајте направете една проценка на, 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 на ризик, колку кризата сега ви влијае врз реализацијата на, на плановите. Од 260 компании, 248 одговори на прашалникот, тоа значи дека сите беа честни, иако не беше задолжителен, за да продолжат понатаму процесот на евалуација. И од тие 248, 80% самите призна, дека им понудивме 7 различни категории на, на деловни ризици, призна дека барем еден од тие 7 категории на ризици ќе има влијание врз разнимниот бизнес. Меѓутоа, после тоа имаше следно прашање, а што мислат они дека треба се преземе во однос на, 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 како се вика, на митигирање, на, на, на надминување на, на ризикот. Оно што беше многу интересно е дека пола-пола беше, една половина рекоа, ние не можеме да преземе ништо, треба државата ни помогне, меѓутоа другата половина рече, ние сега воведуваме, и не знам, не е битно, почнува тоа електронски алатки за продажба, пренамена на дел од производството за производи кои се потребни во моментот на пазарот и така натаму и така натаму. Сега да кажам дека културата на промени в рамки на самата организација веќе сме успеале да ја поставиме. И сега кога ме прашате дали имаме потенцијал, односно дали нашата економија има потенцијал да искористи кризата за да ги забрза овие промени кои што неспорно мора се случат, за да можеме реално да достигнеме и повисока ниво, повисока стапка на на економски раст во наредните години, не само да надоместиме загубата од, од оваа година, ние треба да надоместиме сето она што сме го застанали на за 25 години. А потенцијалот реално постои и сега тука е улогата, меѓу другото, мене ако ме прашате, на државата да создаде услови тие пред фирми да добијат соодветна поддршка, пред се нормално финансиска поддршка, преку, па кажам, на начин на кој што ќе го пресретне она што го имаат самите како како иновативен потенцијал. Знаете како, не може да фирма која што ја терате да биде отворена и да воведе значителни промени во своите работни процеси или производи, едноставно да ги натерате да идат у комерцијална банка и да барат кредит. Значи не функционира тоа така никаде во светот. Има една многу едноставна политика која што, да кажеме, израелците ја применуваат веќе 30 години, затоа се водечка, едно од водечките, да кажеме, светски економии. А тоа е дека доколку сакаме да компаниите бидат храбри, треба ние. Ние се зборам како држава, утре ќе биде како приватни финансири нормално, меѓутоа се сите прво гледаат во државата. Мора да бидеме храбри кога нудиме одредени програми, одредени форми на финанска поддршка. И мислам дека делумно успеаме во тоа, повторно кажувам, бидејќи во изминатите 2 или 3 години бевме храбри. Само не е пофалба за владата или за фондот, не е важно, зборам генерално. Сме биле храбри како општество да овозможиме програми кои што ќе им помогнат, односно ќе им подадат рака и ќе го разбудат и ќе го охрабрат овој креативен, односно ајде потенцијал за отворено размислување надвор од кутијата кај домашните компании. И тоа треба да продолжиме да се однесуваме соодветно на тој понатаму, бидејќи веќе имаме резултати пред кризата, а мислам дека кризата ни отвара дополнително потенцијал, бидејќи, како што кажа, по самото истражување покажува дека 80% од компаниите се свесни дека, веќе им се случува или ќе имаат ризик врз своето работење, бидејќи само половина од нив вика дајте ни помош од државата. Другата половина вика не, помош од државата можеби, меѓутоа и ние треба да преземеме нешто.
Е, сега, кога збориме, сега, ако зборуваме дека за кои сектори би требало да бидат двигатели на економска промена и обштествена промена. Значи, ќе назва принцип конзервативните односи и вредности во обштеството, за жал, влијат и врз економијата и обратно. Оној страф од неуспех, страф од преземање на било каков ризик кој што се всадува кај децава уште од најмала возраст, знаете, она као родител или као наставник кој ќе почнете му кажувате не, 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 или кој ќе праша зошто, кој ќе му кажете затоа што јас го кажав тоа така, тоа после се пресликува и во рамки на самата и во рамки на самото и на работното место и генерално во економијата и после се чудиме зашто луѓето некада преземаат ризик, зашто сите сакаат да работат во јавен сектор. Е, се тоа се менува, реално се менува и пак кажам, кризата беше дојде супер момент, супер момент, нели на водници нормално како што може да биде супер, меѓутоа имавме 2 или 3 години период во кој што разбудивме размислување надвор од кутијата, се случува криза во која што сите стануваме свесни дека не може да не одмине, дека не сме имуни, дека не сме ние изолирано парче тука на планетата Земја која што ништо не е засеги, најважно е само, не знам, ВМРО и СДС, него стварно сме дел една глобална слика која што реално многу малце зависи од нас. И едноставно треба да сватиме дека треба да се прилагодуваме, ама не да чекаме некој друг да го направи. Тоа него како што вие 50% од респондентите на анкетата да викаат сами, не, првиот чекор ќе го направиме ние. И се ние што викаме? Трет сет на владини мерки, една мерка имаме внатре, вика дигитализација, реструктурирање и така натаму. Во моментот имаме некаде околу 1400 повлечени проектни апликации. Ги предизвикуваме фирмите да размислуваат како со собствени сили, бидејќи викаме по финансирање, 70-30, со тоа што средствата не се поклон, средствата мора се вратат. Со тоа што не викаме дека вие по секоја цена мора ги дадете парите назад, ако не успеете, еве тука е државата ќе преземе дел од ризикот, затоа што не е целта ние не успеале да остварат добивка после година, 2 или 3, ние со гуша ги фатиме и бом при тоа да треба да брка луѓе за да може да ги брати парите назад на државата. Ние викаме во ред, меѓутоа, ајде бидете храбри, дајте предлози. И сега фактички предизвикот е кон компаниите да размислуваат дали ќе воведат дигитална одка, апсолутно да. Она што сите до сега го одлагале, да кажеме, во дел на дигитална продажба или користење на нормална интернет платформа за организација на ваков тип на средби. Знаете како, имаше коментар еден пред некој ден, Zoom-от и овие сите други алати што ги користиме, сите ни донесе еден супер бенефит. Што? Па состаноците почнуваат на време. Никој не може да се извади, извини, каснев у собраќе. Така што, сите овие нормални, односто, она што требаше да биде нормална работа и кај нас меѓу другото до пред 6 месеци, сега веќе станува нормал. И сега ја очекам дека до 1200, 300, 500, колку ќе стигнат, не е важно, дека пола ќе бидат, воведуваме електронски начин на продажба. Супер, тоа е окей. Сигурно ќе има дел реорганизација на работните процеси. Луѓето, мислам дека сватија. Не само бизнисите, мислам дека се надевам у ствари, дека и државните институции сватија, дека се функционира и од дома. Исто така се надевам дека сватија, дека може би не се потребни 100 луѓе, може би се потребни само 70. Се не зборам за бизнисите, се зборам веќе за јавниот сектор. Знаете како јас тука функционирам со 10% од капацитетот физички присутен 3 месеци. Многу малце реално, крајните корисници наши почувствуваат дека се тука 10 луѓе, дека не се 50. Затоа што они ефектот го имат, извештај доаѓа, Делоид го ревидира, исплатата си тече, договорите се потпишуваат, не знам, индикаторите се следат и така натаму, све електронски, нема проблем, или по телефон. Така што, поентата ми беше дека, мислам дека со мерките кои што сега ги имаме, во делот на заздравувањето, очекувам дека реално ќе добиеме, заради тоа што веќе го имавме разбудено како потенцијал во домашната економија кај фирмите, ќе добиеме предлози, мислам дека ќе добиеме храбри предлози. Тие храбри предлози нормално треба да добијат поддршка од наша страна и јас мислам дека ќе бидеме можеби позитивно изненадени веќе следната година кога ќе сватиме дека во држава на вистина постал и постои таков тип на потенцијал на размислување надвор од кутијата, дури во што го викаме ние традиционални бизниси. Нема традиционални нови бизниси. Кога сите викаат, абе знаете што IT е бизнис на 21 век. IT не е бизнис, IT е хоризонтално пресликан секад. IT го има и администрација, го има и земјоделие, го има и енергетика, го има сектор. IT не е бизнес сам за себе, освен Facebook и Twitter, може. Така што во секој бизнис
има потенцијал за реално поголема додадена вредност, која што можеме да остварим со тоа што ако внатре се погледнеме кај себе, видиме како може да се прилагодиме. Примерно, ќе го дадам да кажеме со голема компанија која што вика нема да го запрам производството, нема да барам работници од надвор, него новие со оделати маштети ќе ми речат да се надвор. И функционирал, очигледно. Храбар потек, ризикувале револ внатре кај вработените, меѓутоа немало проблем, очигледно функционира. Бар ние не сме чуле дека има проблем. Сега не знам што ја можам да зборам многу, ше многу. Овој дугачко време, меѓутоа евентуално ако сакате можеме да нешто прашање одговори или нешто плюс податоци кои ви требаат кои што би сакале да ги споделиме во контекст на темата. Да, благодарам, прилично пластично објаснивте што и како се случува, дека има некакви зачетоци на вакво работење кај нас, дека храброста е клучна, дека ете има и примери на големи компании кои се адаптираат. Јас тоа веќе го спомна во предходните воведи дека имаме и придобивки кои што излегуваат од целава криза. Да, има конкретно прашање кое што веднаш би ви го поставила од Александра Илоска. Во последната програма на фондот една од предвидените програмски активности е развој и потикнување на социјалното предприемаштво. Меѓутоа не се наведени конкретни активности. Дали и кога од фондот може да очекуваме пилотирање и развој на социјален финансиски инструмент? Прашањето е точно на време. Вчера имавме исто вако видео повик со Австријската развојна агенција. Оние подготвуваат новата програма за наредните 3 години и нормално тестираат различни идеи со различни стейкхолдери, не само државата, во цел регион. Оно што е важно е што како една од темите кои што ние ги наметнавме вчера од наша страна како фонд беше меѓу другото и програма за социјално предприемништво, бидејќи реално тоа го зборувавме со Климентина, мислам дека го зборувавме и пред година дена, ако не се лажам, имаше некој собир во Holiday Inn на повеќе невладени организации за креирање на некоја мрежа во овој сегмент. Зборувавме значи вчера дека една од темите на кои што треба да се посветат ваков тип на регионални програми, бидејќи регионалното е актуелно, ние веќе работиме сериозно, веќе работиме, сме во одмината фаза на креирање на еден концепт, односно на профункционирање на концепт на регионален иновацијски фонд, кој што реално ќе треба да ослободи потенцијалот за иновации на ниво на 25 милиони луѓе пасти, што е 12 и пол пати поголемо од пазарот кој што во моментот го имаме и кој што реално Македонија ќе стаи на мапата на сериозни дестинации за приватни инвестициски фондови, за приватен капитал. Имајќи го предвид, значи нашата идеја беше билатерални средства за финансирање, билатерални донатори кои што ни пристапуваат да ги насочуваме во сегменти кои што реално постои потенцијал за иновации. Видите, таму зборуваме повеќе за ефекти кои што ги очекуваме, меѓутоа кои што не се мерливи ни со финансискиве показатели кои што да кажеме ги дав за да кажеме за програмите кои што сега ги реализираме. Што не можеме мериме ни с призма на број на работни места или остварен профит или остварена добивка или колку платиле назад фирмите во државниот буџет, ниту може ги мериме ни с други пошироки да кажеме вредности кои што не секогаш се материјални. Така што од страна на стриците тоа најде на одобрување, односно на разбирање, бидејќи и они гледаат, да кажеме, потенцијален сегмент од пазарот, да кажеме, за иновации, кај што реално може да влезат и да се направи добар резултат. Така што според она што го имаме како некоја временска динамика, ние ќе бидеме и партнер на Австријската развојна агенција, че некаде до крајот на годината веројатно би одреле веќе со прв повик за програма за социјално предприемништво, со социјални иновации, без по-специфициран сектор, значи општо би било сега за почеток. Само ова не е како обетување, ова чисто како најава, само го кажам, бидејќи вчера беше вториот состанок кој што го имавме на таа тема. Во ред, благодарам. Има уште некои прашања, меѓутоа имаме уште една група излагања, па потоа ќе ја отвориме дискусијата. Значи, конечно би ги поканила представниците од трите социјални предпријатија, дел од регрантистите во рамки на Отвораме можности проектот, кои ќе ги принесат своите искуства од социјалните бизнеси кои ги водат, отворајќи можности за вработување ромки, но и за она што го направија и како се адаптира на кризната состојба за да одговорат на потребите на своите корисници. Значи, ние веднаш откако настапи вонредната состојба и кризата,
веднаш комунициравме со сите наши регрантисти, првенствено заради тоа што сакавме да дадеме поддршка, да продолжи таа работна интеграција на Унија, ромки кои што веќе беа обичени и ставени во работен процес, но и сакавме да се да се увериме дека тие ќе се адаптираат на новонастанатата состојба и дека нивните корисници, на нивните корисници ќе им излезат во пресрет. Три од предпријатијата тоа го направија. Тука се со нас Кети Јованова, проектна координаторка во Сдруженијето за заштита и едукација на деца и млади Роми Прогрес, Сашко Јованов, извршен директор на Сдруженијето за подршка и развој хуманост и основач на социјалното предпријатие Хумана С, и Енисе Демирова, председателка на Сдруженија на Ромите Черења Штип. По овој редослед ве молам да се вклучите со вашите излагања. Повелики. Здраво. Задоволство ми е да раскажам нашата приказна со воспоставувањето на социјалното предпријатие и справувањето со новонастанатите предизвици заради коронавирусот. Значи, Ромарт станува збор за едно предпријатие кое што имаше за цел да вработува жени, ромки и самохрани мајки за нивна полесна интеграција на пазарот на трудот и постигнување на подобра економска независност кај самите жени. Станува збор за предпријатие кое што е за шиење на текстилни производи. И во текот на минатата година, односно веќе 6 месеци е активно предпријатието, во предходниот период и 15 жени се обучија за и квалификуваа за шиење. Предпријатието значи започна тогаш со своето функционирање и на наше големо задоволство и предизвика интерес кај самите потрошувачи. Меѓутоа, иако е релативно ново предпријатие, сепак успешно се справи и со предизвиците со коронавирусот. На самиот почеток и од проектот веќе имавме предвидено дигитализација на бизнисот и основање на онлайн продавница со цел, нели, подобра достапност на производите, но и заради специфичноста на категоријата жени која што ги вработуваме, па за полесно по-флексибилно време. Па во овој период кога голем број на бизниси доживеа и голем број на предизвици, па дури и целосна стагнација поради здравствената криза, сепак нашето предпријатие успеа да се прилагоди на потребите на потрошувачите, а и што и го видовме во овој момент дека е доста значајно да се да имаме брзо прилагодување на самиот пазар на трудот. Па поради тоа и ја пренасочивме и проширивме нашата главна дејност по изработка и дистрибуција на заштитни маски за лица, кои што се и дел од неопходната заштитна опрема за секоја индивидуа. Па имајќи ја во предвид и социјалната мисија на ова предпријатие, над 3000 маски се донираа до социјално загрозени категории на граѓани во моменти кога им е потребна дополнителна поддршка и помош. Воедно и за време на дистрибуцијата, нашите волонтери ги информираа граѓаните за правилното користење и употреба на заштитните маски преку усна едукација, но и преку едукативни материјали кои беа испечатени. Па имајќи ја предвид дека оваа ситуација ќе продолжи да трае и се уште не е завршена, предпријатието во следниот период исто така ќе продолжи со изработка на заштитните маски, со тоа што и би се продавале по символична цена. А доколку се укаже и потреба од изработка и на други производи и заштитна опрема која што би се изработила текстил, може и предпријатието да започне и солидна изработка, па на тој начин сметаме дека и конечно би се решиле тие екзистенцијални прашања со кои што се соочуваат жените ромки. И на тој начин ќе имаме простор за подобар ангажман, работен ангажман на овие жени и подобрување на нивниот квалитет на живот. Значи, покрај овие активности ќе имаме и производство на самиот редовен асортиман на производи, како што се униформи, потоа јастучници, чаршави и слично, кои што ќе бидат достапни онлайн. И на тој начин ќе одржиме и стабилноста и одржливоста на ова предпријатие, што би придонело и кон продолжување на економската независност на доста голем број на жени ромки. Благодарам, Кити. Следен ќе го поканам Сашко Јованов да го сподели нивното искуство. Фала ти, Драгана. Здраво на сите. Чест ми е што сме и вака на прва некоја си онлайн конференција, иако во изминатиот период секогаш ги користиме овие алатки. Се цело да продолжат нели нашите активности.
Меѓутоа, иако имав некој одреден спременок говор, сепак доста работи на самиот почеток беа кажани и ќе се фокусирам на самото социјално предпријатие Humanize. Она што сакам да го истекнам дека приказната почна од 2017 година, кога веќе во овие изминати години веќе станува социјалното предприемништво се издигнува на високо ниво. И не само како невладена организација кој што основа социјално предпријатие Humanize, во суштина ние и ги поддржуваме, ги поддикнуваме младите да размислуваат кон отварање на социјални предпријатија или социјалниот бизнес преку програма кој што е специјално креирана, кој што се вика социјално предприемништво Start-up. И сме срекни дека во периодот потикнавме доста многу млади лица да размислуваат на многу иновативни идеи. Оно што представува социјалното предпријатие Humanize е всушност сервис за палиативна нега во домашни услови, кој што дава помош и поддршка, односно професионална помош и поддршка на стари изнемоштени лица, дава помош и поддршка на лица со попреченост, лица со деменција Алцхаймер и лица со интелектуална попреченост. Кога спомнав 2017 година, првично нашата идеја беше да се фокусираме кон помош и поддршка на старите лица во нивните домови, меѓутоа како доаѓа нели развојот на нашето социјално предпријатие, всушност сфативме дека би сакале да ги опфатиме сите оние целни групи на кои што им е потребна вони социјалната грижа, односно помош и нега во домот. Па така да ги опфаќаме и помош и нега во домот и личната асистенција како главни активности кои што ги пружиме со нашето социјално предпријатие. И во иднина, значи во наредната година планираме да го развиеме социјалното предпријатие преку услуги во заедницата, односно воспоставување на 2 стамбени единици на лица со интелектуална попреченост. Нашето социјално предпријатие Humanize има двојна социјална компонента. Првата е бидејќи даваме помош и поддршка на лицата во социјален ризик преку професионалната нега и грижа во домот. Меѓутоа, втората социјална компонента е тоа што во нашето социјално предпријатие им даваме можност на вработување на долгорочно невработените лица, самохраните мајки, жени жртви на семејно насилство, лица од различни етнички заедници, со тоа што им овозможуваме тие да бидат економски независни, а воедно и да бидат независни од системот за социјална заштита. Она кое што го работевме во овој период и кој можам да кажам дека Humanize има 15 лица кои што работат и ја даваат ова услуга. Меѓутоа, што све направивме за време на појава на коронавирусот и вонредната состојба и се она што беа како мерки за заштита, првично во март месец, бидејќи сепак нашата целна група беше во најголем ризик од заболување на со овој коронавирус, па имавме малци и стагнирање, односно нашата целна група во првиот момент не сака да примаат она услуга која што до тој период ја прима. Меѓутоа, направивме брза адаптација на се оно што се вика помош и поддршка и тоа што ние можевме да им го дадеме на 90 стари лица кои што моментално даваме нега. Меѓутоа, како и да ги опфатиме сите останати кои што во тој период не добива нега, па така да во овој период нели со заедничка поддршка се формира мобилни тимови кои што на сите оние лица кои што во тој момент не ја сака ја одбија негата во домот, овие мобилни тимови беа задолжени за да им достават значи храна, лекови и да ги платат сметките. Па така да ова бројка малце се прошири, значи во овој момент па до сега ги имаме обслужено повеќе од 180 лица, значи константна на поддршка, од кој што од 90 стари лица дававме помош и нега во домот. Меѓутоа, дополнително заедно со останатите чинители видовме дека многу од луѓето, бидејќи направивме сами истражувања, дека старите лица сепак заради мерките кои што ги фатија не можеа да бидат надвор, меѓутоа
имаш и допълнителни финансиски импликации върз нивните бюджети, семейни бюджети или върз нивните пензии, бидеки самите кажат дека се откажуват от редени работи си со цел да ги набават они най-основните средства за защита, доколко имаат потреба да излезат надвор. Покрай тоа што го заштитивме нашиот тим на професионални негователи и асистенти, исто така ги заштитивме и мобилниот тим, набувајќи ги потребните заштитни средства, за да можеме нели да ги обуваме ова дејност за ова во ова време на криза. Па можам само да кажам дека од мај сите оние кои што веќе беа исплашени и се вратија и побараа негата во домот, така да постојано и континуирано, значи ги обслужуваме сите овие преку нашиот сервис. Оно што дополнително можам да кажам, да спомнавте дека мораме да се адаптираме на ова време, користичи ги IT алатките или сите оние работи кои што овозможуваат полесен пристап до сето ова, меѓутоа нашата работа е секогаш на терен и се надевам дека покрај сите оние работи кои што ги превземавме за сите наши вработени покрај движењето од нивниот дом до домот на нашите корисници, значи дополнително им дадовме можност да и ги замоливме да бидат што поможе што повеќе изолирани од дополнителни надворишни излегување надвор по завршувањето на нивното работно време, се со цел да не би бидеме сигурни дека нема да бидат тие всушност и преносителите на вирусот до нашите крајни корисници. Така да на крај сакам да кажам дека ги слушнавме сите овие информации околу развојот на социјалното предприемништво. Да, Humanaist е се уште нели во рамки на здружението Humano, се дадам дека во како што кажа вице-премиерката Мила Царовска ќе се најде некоја рамка кој што ќе можат барем овие социјални предпријатија основани од невладините организации да бидат како засебен субјект, за да можеме да им дадеме можност да тие имаат пристап до сите работи кои што можеме да ги искористиме како социјални предпријатија. И второ, ми е драго што бевме дел од регулирањето на проектот отвараме можности, се со цел да имплементираме и новата услуга која што во моментија да ја развивме, тоа е услугата намената кон на лицата со деменција, Алцхаймерова болест и интелектуална попреченост. Благодарам, Сашко. Можам да потврдам дека со истите предизвици се соочуваше Нега Плюс, социјалното предпријатие на Хера, и секако ги адаптиравме ние нашите активности, а има голем интерес од донатори да донираат и да ги поддржуваат нивните активности на терен, особено заради тоа што финансиската способност на населението е многу падната и се откажуваат од користење на вакви услуги кога се комерцијални. Последна ќе ја повикам Енис Демирова да ни се обрати со тоа како тие се справија овој период и кои се нивните искуства од работењето во нивното ново социјално предпријатие основано во рамки на отворена можност. Повели. Добар ден на сите. Чест ми е денешто сум со вас на оваа прва онлайн конференција. И сакам да кажам што навистина работевме во изминатиот период. Во текот на спроведувањето на имплементацијата на проектот можност за интеграција на жената ромка во пазарот на трудот. Имајќи во предвид дека нашата организација е лоцирана во центарот на ромската заедница во Штип, сведоци сме на тоа како поголемиот број од жените ромки тешко може да дојдат до редовен работен однос и се маргинализирани и дискриминирани од страна на општеството, пред се поради нивниот образовен и социјален статус. Она што не натера да се вклучиме во програмата на Хера пред се беше да се даде можност на жените ромки кои се неписмени или со незавршено основно образование и во Штип да излезат од домовите, да почнат да заработуваат за себе и за своето семејство, да се чувствуваат корисни и среќни и да се подобри нивната социоекономска состојба. За да оствариме замислената цел во текот на периодот на реализација на проектот, пред се се насочивме на создавање на услови за отварање на социјално предпријатие, сервис за перење и пеглање на алишта,
кое комплетно го опремивме со машини за перење и сушење, како и опрема за пеглање. Прво преку состаноци, а потоа преку индивидуални средби, се отворија можности за работно ангажирање на три жени ромки да работат во социјалното предпријатие. Ова за нив значеше почеток на нов живот. Во меѓувреме, остваривме средби со потенцијални клиенти, студентски домови, ресторани, здравствени ординации и слично, и го промовиравме отворањето на социјалното предпријатие преку социјалната мрежа Facebook, како и преку плакати и брошури. Но по кратко време наидовме на нови предизвици. Се појави коронавирусот. Настапи кризната состојба и секојдневните активности беа блокирани. Нашата организација сметаше дека дејноста перење и пеглање на алишта би било корисно да ја насочи кон олеснување на условите за живот на сиромашните и лицата кои се приматили на социјална помош. Во текот на април спроведовме акција за бесплатно перење на алишта на 50 социјално загрозени ромски семејства. За да ја спроведеме хуманитарната мисија, остваривме соработка со Општина Штип и Центарот за социјална работа Штип, за да им помогнеме на најранливите и да ја промовираме хуманата дејност на социјалното предпријатие. Во оваа прилика сакам да истакнам дека ќе продолжиме да шириме нашата мисија за интеграција на жените ромки во општеството. Ќе се бориме против секаков вид на дискриминација и насилство врз жените. Ќе продолжиме можности да бараме за нивно економско јакнење преку нивна дообразба и вработување. И на крај, би сакала да им се заблагодарам на тимот на Хера кој ново возможи да бидеме дел од оваа програма за мали грантови и со нивна поддршка да учиме како да раководиме проекти поддржени од Европската Унија и како да управуваме со социјалното предпријатие. Благодарам, Минисе, и ние ви благодариме што трнавте ново патешиствие со нас. Не е лесно, меѓутоа мислам дека многу работи во текот на овие месеци изминати и научивме и научивте. Така, и продолжуваме понатаму се разбира. Значи, со ова го затвараме вториот дел на излагање од говорници во рамките на конференцијата и сега е повторно делот за дискусија, односно прашања и коментари од присутните учесници. Ќе замолам Русица да ги прочита поставените прашања во чет досега и поставувајте се уште доколку имате било какви прашања или коментари. Значи, повеќе пати проверува прашањето, има интерес за тоа до каде е носењето на Законот за социјално предприемништво. Од кога и кон кога е адресирано? Дали има... Нема конкретно кон кога е адресирано, меѓутоа и погоре имаше од Зоран и сега има поставено од Убавка Јановска. Во врска со регулирање на социјалното предприемништво во Македонија. Мислам дека тоа, како што кажа, веќе беше одговорено. Кажавме дека да, имаше идеја за носење на нов закон, меѓутоа оставено е праксата да покаже предизвици од терен, значи да работат социјалните предпријатија, па да се извлечат поенти кои што би требало да бидат застапени во тие стратешки документи, дека во моментот е клучно да почне да се имплементира националната стратегија за социјално предприемништво, која што веќе е готова, информира и чека на формирање на новата влада, дека со таа стратегија би требало да се формира екосистем во кој што ќе започнат да работат сите чинители во социјалното предприемништво во нашата земја, дали се од невладени организации или од други сектори, па да видиме колку тоа функционира на терен и какви се предизвици ќе се соочат. Исто така имаше апел од Мила Царовска да се кажуваат предизвиците со кои што се соочуваат, за да може на време да се реагира и да се коригираат одредени документи, дека веќе е започнато и адаптирање на законска и подзаконска регулатива. Законот за јавни набавки е пример каде што веќе има измени кои што вклучуваат одредени компоненти за социјалните предпријатија. Критериуми во моментот нема, кои што се дефинирани да речеме со некој национален документ, дали е тоа закон или подзаконски акт,
Меѓутоа, сите кои што функционираат, функционираат на принципите кои што беа споменати исто така во презентацијата, принципи на солидарност, принципи на хуманост, принципи на управувачка структура која што вклучува, ја вклучува заедницата за која што работи тоа социјално предпријатие и сите чинители кои што се вклучени во социјалната мисија на тоа предпријатие. Така што, веројатно, голем дел од овие работи со самата стратегија ќе бидат дефинирани. И тоа е тоа што до сега беше кажано, секако ние овие поенти ќе ги извлечеме на писмено и ќе ги споделиме после конференцијата. Не знам ако нешто пропуштив, ако има некој од говорниците нешто да додаде, повелете секако. Во ред, ако нема, може следно прашање да продолжиме. Билјана Петровска од Националната федерација на фармери вели дека работат со земјоделците и пред се со земјоделките на економско здружување преку нивно обединување во фокус групи за заедничко производство и заеднички настап на локалните пазари. Социјалното предприемничество е наш предизвик на кого сакаме посебно да работиме и во таа насока прашува кој може повеќе да даде информација околу мрежата за социјални предпријатија спомената во презентацијата на Клементина. Во моментот координатор на мрежата на социјални предпријатија е Паблик, па може дали Клементина или некој друг од Паблик да се вклучи да каже нешто повеќе за учество, за вклучување и така натаму во мрежата? Еве можам ја да дадам на кратко објаснување. Значи мрежата како што кажав во моментот број 25 членови социјални предпријатија уште 25 поддржувачи, тоа се значи бизнеси и организации кои што работат некосистемно за социјални предпријатија. Секако мрежата е отворена и за прием на нови членови, постојат критериуми кои што се дефинирани на страната на СЕН.МК за тоа кој се во суштина може да се препознае во таа група на социјални предпријатија. Инаку да додадам и во однос на стратегијата, значи во рамки на стратегијата дефиниран е посебен анекс кој што ги дефинира јасно критериумите за доделување на статус на социјална предпријатие. Критериумите се дефинирани од една страна според видот на правните лица, а од друга страна зависно од димензиите кои ги карактеризираат социјалните предпријатија. Овој документ е како ќе биде споделен и за дискусија и мислам дека ќе биде основата на која што ќе може понатака да го градиме системот, зашто оно што е најважно, која збориме за столбовите за развој на екосистемот, првиот е столб е јавна политика која што ги препознава, регулира и ги поддржува социјалните предпријатија, а вториот столб е поттикнување на граѓаните за здружување во социјални предпријатија. И тоа е оно што го кажав во рамките на самата презентација, дека за ова постојат одредени соодветни алатки, кои што овозможуваат граѓаните да ги извлечат поентите сами од терен. Значи да не им биде ништо донесено и наметнато, туку самите да ги создадат идеите во која насока треба да се развиваат. Благодарам, Клементина. Дали има уште прашања, Русица? Да, значи, прашање од Игор Поптрајков. Значи, колку е социјално оправдано преведувањето на руски на настанов со оглед на тоа што сме членови на НАТО и ке сме на ЕУ, со тие пари може да се помогне на социјално загрозените. Нема превод на руски јазик. Кажав јас на почеток, веројатно Игор се вклучил малку покасно. Не постоеше опција за македонски превод, така што купчето за руски превод се користи за македонскиот превод. И го кажав тоа на почеток, жал ми е, меѓутоа можевме било кој јазик, веројатно да го избираме, ама избране рускиот. Игор поставува прашање до Сонја од СЛАП. Колку добро смета дека информира на социјалната сфера во нашата земја? Каков совет таа би дала на наши кон нас како да се подобри социјалната сфера во оваа област?
поставено прашање, прашањето и на англиски во чет кон Соња. Thank you, Igor, for this question. I think that you already started with the most important steps, starting with the working groups and creating the national strategy. I think it's very important to have a strategy. And it may seem to you that this process is lasting very long, but I think it's better that it's lasting long and that at the end you have good strategy, then you just do it in 2 months and you don't know what to do with it. The second very important factor, besides strategy as a key document, is social enterprise network. I cannot emphasize enough how important it is that people start working together. Of course, not everyone knows everything. There are so many things that all together you know, but if you don't share this information, you're not going anywhere. What I'm trying to say is, I had a chance to meet many enthusiastic and many educated people in Macedonia who know a lot about social enterprise, who know a lot about social enterprise models around the world, who had a chance to travel and see how it works, and they're really updated. The thing is that you have to find the forum, you have to find a format how to share this information with others. And we did it through our social enterprise network in a way that we organize a lot of thematic forums. We organize a lot of discussions and online discussions and conferences. And we invited people from different ministries and different institutions and universities to join us at different study visits. So we went together to Italy, to UK. And in a way, it took us maybe 3 or 4 years to work together, to gain trust, to realize that we are all on the same side, to learn from each other. Because if you feel that people from the public sector don't know enough about it, and then maybe people from the public sector had an excellent chance and learn, you know, from different study visits and their colleagues all around how it works, but you're not exchanging information, then it doesn't work. So what I'm saying is, find as many opportunities to have people meet together, work together, have workshops, exchange experience, see all around the world how the things work, but the things that work in UK may not necessarily work in Macedonia at this point. So you have to learn how it works there, but then try to find which models are best for you. Don't import any of the model. So network, strategy, and you also need resource centers. That's why we found in this project that the city of Skopje is the capital. It's really crucial to develop this resource center for social enterprise development. And it would be great if you would be able to establish such resource centers all around Macedonia, to have a network of resource centers. And that would be the baseline, you know, for all other activities, which is, of course, you know, information and education and so on. And, of course, making sure that there are enough support programs. But first of all, you have to meet together and you have to have the critical number of people who understand what social enterprise is and what the good ecosystem is. And I hope this answers your question. Благодарам, Соња. Се надам одговорено на прашањето. Дали имаме уште прашања, Русет? Момент само што пристигне едно прашање. Бара да се вклучат, не само во чет да пристигнуваат прашањава. Еве, имавме таква молба од Зоран Стојковски и од Кристијан Марковски. Во принцип, веќе е пробиено времето за конференцијата, но секако, доколку некој има нешто повеќе да образложи, не може да се искаже во чет, секако дека може да го вклучиме. Така што ќе го замолам лицето за техничка поддршка да го анјутне Зоран и како кој беше уште и Кристијан, така?
Само ќе ве молам да се ограничите излагањето да не биде повеќе од една минута, затоа што веќе е пробиена агенда. Увеле. Јас наистина се извинувам затоа што подоста се вклучив. Не знам зашто во еден сат имам за овакво маркирал дека почнува и многу ми е жал што ја пропуштив Мила. Ја фатив на крај. Јас веќе го напишав ова што го што сакам да го искоментирам, али еве што ми дадовте можност ќе ги кажам поентите. Мене навистина уште не ми е јасно зашто ние како држава го следиме хрватскиот модел. Не можам да разберам. Хрватскиот модел во превод значи прво стратегија, па после законска регулатива, имајќи обзир дека ние во 2015-та, а и потоа цел еден проект на Европска унија од 800.000 евра беше потрошен меѓу другото да создаде регулатив. И ние, јас многу добро знам, една од причините зашто сум гласал за СДСМ на претходните избори беше ветувањето дека ќе има закон за социалното предприемничество. Ние сме во ситуација да сега всушност го мислам дека го враќаме процесот. Стратегија прво, а потоа закон, мислам, предпоставувам оваа дискусија е водена многу пати на многу форуми, али мислам дека за нас не одговара моделот у Хрватска. Хрватска го има пристап, невладините таму една од тие компоненти на European Social Fund или пак деловите што се за социјални предпријатија, други фандинзи, рече колишката од Хрватска, она што го имаат преку дел на програмите, може да аплицираат и може да имаат пристап за концепти кои што се навистина гениални. Ова, и велам, во она што го кажувам, може би едина работа, сепак ова почна во 2012 година со носење на законска регулатива Македонија. 8 години, срамота е. Мислам дека едино добро у целава приказна е што конечно без закон ќе се видат кои, мислам дека се гледа кој у Македонија, имајќи обзир дека по некојаш законот знае и да направи некој да биде социјално предпријатие, а уствари да нема благе везе од поимот или пак концептот. Така да велам, тоа може би едино добро, затоа што после ќе се накалемате еден куп луѓе што ќе бидат организации што ќе бидат социални предпријатија само затоа што постојат некакви даношни или пак други иницијативи, али велам, сакам, не знам, Мила или некој друг, што се случи? Зашто го нема законот? Не ми е јасно. Јас во моето излагање ги образложив моите дилеми и стравови од закон, а и ти сам во твоето излагање објасни што е стравот. Ние еден модел не ни е потребен, потребен е наш домашен модел на поддршка на социјалните предпријатија и да тие органски растат. Гледаме многу социјални предпријатија, поддржани од локалните самоуправи. Исто така, сите оние мерки кои што стандардно беа само за компании, сега се ослободени и за граѓански организации, меѓу кои оперативниот план за вработување. И сметам дека екопросторот е тоа што ние треба да го направиме за да растат социјалните предпријатија, а законот само ќе не донесе во позиција да тие што се вистински социјални предпријатија изумрат, а да се појават нови, заради тоа што во закон малку имаше луѓе кои што подржуваа да управувачката структура биде чисто доминирана од самата група за која што велиме ние дека помагаме или дека тоа социјално предпријатие има мисија да вложува понатаму. И тоа ми укажува дека нашето општество е малку спремно да распределбата на добивката на предпријатието ја распределат тие за кои што се однесува. И тука очекувам да се случат одеднашка керки фирми кои што ќе ги користат бенефициите од овој закон, а при тоа нема да бидат органски создадени или grassroots создадени социјални предпријатија кои што навистина имаат цел јакнење на капацитетите на ранливите, нивно вклучување на пазарнат и нивно ставање, да кажеме, во продуктивна група на граѓани од која што се очекува да го зголемат БДП, а не да се смета дека се само корисници на некакви права во државата.
Јас лично не остапувам, не знам кој ќе биде следен министер, нели сега чекам избори, не е важно. А може би тој ќе има поинаква визија. Мојата визија е дека ако создаваме социјални предпријатија, тие социјални предпријатија треба да се навистина со одредена мисија, а не да се параван за користење на олеснувања и бенефиции. И тој модел ќе го туркам, сега дека имам Бог да го туркам, а затоа што екопросторот е тоа што ни треба. Да видиме од каде, на кој начин ќе финансираме и со која цел и како тие навистина ќе растат. Например, еден покров, едно копче, една хумана хуманост, хумана ес или нешто. Мислам, сите тие се организации кои што почнале од нула и без закон создале социјално предпријатие. И јас сакам да ги видам живи и сакам да ги видам како растат и како се пример за останатите, а не одеднаш да имаме мокни социјални предпријатија, а кои што чудно како ќе се создадат, но е можно да се создадат. Благодарам. Веројатно вие дискусии се уште ќе ги има во следниот период, сега дека не дојдеме до никакво решение, не добиеме некои конкретни бенефити, мерки, што идеја за социјалните предпријатија, меѓутоа веќе како што кажав, има мрежа за социјални предпријатија, има стратегија која што е спремна да се имплементира и наше е да бидеме што поактивни, секако дека спротивставени мислења се добри, тие водат кон прогрес, така што остануваме на линија и тука сме да дискутираме понатаму за овие прашања, заеднички да го движиме овој сектор напред, затоа што е многу важно да постои, да биде жив и да се развива. Следен би го вклучиле Кристијан Марковски, кој што стрпливо чека веќе некој време да го вклучи, да повели Кристијан. Значи, сакам пред мен да ве пофалам што ја организирате конференцијава и сакам да се една вдоврзам до Клементина. И не, у ствари, не знам кој го спомна списанијето лице в лице на почеток. Сакам да кажам, више постојам 8 години, како неформална улично списание, како што уште 6 градови се продава тето во Скопје, Неготино, Струга, Куманово и уште и се не ми текнал. И се уклучени пеше организирани лица, како што се бездомници, деца од улица, од шутка, шута и ризари. И преко цега, кога сум ја уклучен, и сакам, кога почнам да опробувам, прва што ме отвори вратите од институциите, беше министерката Мара Царовска, што тука присутна на моментот и после неа продолживме да по други институции, една од институциите и директорот на фондот за иновации не прими на состанок, знаејќи Клементина таму како се помила и тоа имам да кажам. А не должам многу, така замоливте кратко јас. Фала ти Кико многу, битно е да се чујат и тие што се директно вклучени работат на терен. Значи токму тие го се моторот на целиот процес, така што ние сме само тука да поддржиме и да помогнеме да одат напред социјалните предпријатија, меѓутоа тие го носат главниот товар. Дали има уште прашања? Да не оставиме некои. Иако како што кажав, се тоа ќе биде понатаму преработено од нас и објавено по завршување на конференцијата. Добро тогаш што ова сакам да ја заокружам целата конференција. Поентите на неколку наврати ги повторував, така што веќе да не бидам и досадна. Накратко само ќе кажам дека преку излагањата покажавме, докажавме дека има веќе позитивни примери на социјални предпријатија. Има зајакнати членови на маргинализираните групи кои што веќе се влезени во на пазарот на труд, работно се интегрирани, секако дека има уште голем број кои што треба да влезат и потребна е наша поддршка, потребна е системска поддршка за полесно да се допре до тие луѓе и секако дека нивното обучување и вклучување на пазарот на трудот не е доволно. Потребни се заложбите и трудот на социјалните предприемачи и на сите оние кои што го работат ова предприемаштво да ги задржат на пазарот на труд, едноставно да останат тие таму. Слушнавме дека политиките ги има, меѓутоа се некако во стагнирање и чекаме, веројатно оваа криза многу влијае.
со покрај справувањето со предизвиците, користејќи ги потенцијалите на социјалните предпријатија и останатите бизнеси, секако дека со формирањето на новата влада се надевам дека ќе почнеме и системски да ги поместуваме работите, првенствено со имплементација на стратегијата и продолжување на измени на законската регулатива во насока на подршка на социјалните предпријатија. Се надевам дека мрежата на социјални предпријатија ќе проработи и ќе биде поактивна и проактивна во адресирање на потребите и предизвиците со кои што тие се соочуваат. Понатаму имавме исто така убав приказ на тоа што се случува во Европската Унија. Имавме добар приказ на тоа кои критериуми треба да ги запазуваат оние кои што сака да се забава со социјалното предприемништво, кои се предизвиците и зошто се наоѓаме во кризата во која што се наоѓаме, дека ништо не е случајно, дека треба да бидеме малку поодговорни, да ги вклучуваме овие принципи во нашето секојдневно работење. Видовме дека кризата не натера да видиме дека овие принципи се битни, дека кога сме притиснати од вакви кризи, всушност сме најкреативни и дека се е возможно. Значи, дека иновациите се возможни, меѓутоа потребна е храброст да се имплементираат. Се работи на политики во државата, ние сме во исчекување да видиме сето тоа како се ќе заврши, дали ќе ја добиеме таа поддршка. Се надевам дека ќе има соработка и во иднина и дека ќе можеме да рачунаме на таа системска поддршка. Ги видовме и примерите на новооснованите социјални предпријатија. Се надевам дека нивната работа нема да престане со овој проект. Ние сме тука да даваме поддршка и понатаму. Мако трпен е патот, меѓутоа јас би советувала да не се откажуваат, туку да бараат начини како да продолжат со својата социјална мисија. Со ова би сакала да завршам, да затворам оваа конференција. Уште еднаш да ви се заблагодарам многу. Сакам да се заблагодарам и на мојот тим, на цел тим од Хера, меѓутоа поготово на тимот кој што работеше овие 30 месеци на Отвораме можности. Би ги спомнала и со име, значи Васка, Благица, Милена, Дарко, Даниела и Русица и Марија. Ви благодарам многу на сите. Нивните лични заложби многу придонесоа за овој проект да биде успешен. Имајте убав ден и следете ни понатаму на социјалните мрежи. Ке споделуваме и поенти од оваа конференција, меѓутоа и наши идни активности во областа на социјалното предпријатно. Пријатно!